Stadion. Stadion. Емисија за вашата вистина. Стадион. 10 часот и 2 минути. Канал 77, Стадион. Емисија специјално посветена на вашата вистина. Јас сум Столе Наумов и секоја сабота од 10 до 12 часот сум заедно или сме заедно во овој појасов кој што има слушатели, интервјуа, има интересни теми, интересни соговорници, така ќе биде и денеска. Денеска ќе имате можност да го слушате и да се слушате со него, да разговарате, градоначалникот на Општина Центар Саша Богдановиќ. Нема потреба да го представува, беше многу актуелен, особено избирателната недела, поради свадбената церемонија во Грачаница на Косово и поради неговите ставови во врска со црковните односи, коронавирусот тука, сите тие работи и пред се работењето на Општина Центар ќе бидат во фокусот на ово интервју кое што ќе почне некаде околу 10 часот и 30 минути. Во емисијата во врска со работењето на градоначалникот Богдановиќ и на Општина Центар ќе имате можност да слушате ставови и прашања и на екс председателката или председавачката на Советот Јана Белчева Андрејска, значи си даде оставка пред неколку месеци, и координаторот на советничката група на ВМРО-ДПМНЕ во оваа општина Сергеј Попов. Но за почеток, пред да дојде нашиот гост и пред да слушаме една ретроспектива на се она што беше актуелно во врска со Богдановиќ, ќе слушаме дел од едно интервју последно со Амди Байрам, Бог да го прости, покојниот лидер на Сојузот на ромите на Македонија. Последното интервју дадено за Канал 77, токму во оваа емисија, тоа беше некаде пред референдумот 2018 година, септември. Инаку со Амди Байрам сум правил доста интервјуа во оваа емисија Стадион, неколку пати предходно исто. Во други емисии имаше една емисија на Канал 77, се викаше 5 по 5, во која што гостите, освен што зборува, предлага и музика, беа во улога на музички уредници. Имам ова мислење. Е сега, историјата ќе си каже колку тој со неговото долгогодишно присуство во политиката и секогаш поврзано со власта вршише работа за неговите роми или успеваше секојаш да се зачува самиот тој и неговиот бизнес. Мака што и тука има голема дилема, Амди Байрам, мора да се каже, беше единствениот, така да се изразам, попознат, повисок политичар кој што одлежа затворска казна. Мислам дека некаде околу 4,5 години во врска со случајот Македонка текстилен комбинат Штип одлежа затвор. Значи, дел од тој интервју во кое што, освен Амди Байрам, беа присутни во студиото и Ванчо Шехтански од ТМРО и Јупчо Златев, колегата. Да слушнеме делови од тоа интервју некаде околу 2-13 минути. Последното интервју на Канал 77 на Амди Байрам. Стадион. Емисија за вашата вистина. Супер, супер. Нешто со здравјето не сте ми јарен. Супер, сум сега сум уклучен у кампањата, турбо работа. Синоќе нешто, да немавте проблеми, се пријадовте нешто? Епа, се пријадов од многу работа и така седнав у друштво, имав едно 40-50 души и таму, кај Берберот, овој късмет Калби, таму донесе Бостан Ладено дома, така водичка тие работи, едно 4 пачина од Бостанот и отидеше крот. После тоа у јаја паше отидовме, тоа мерджеме, турско мерджеме и тоа Искендер кебаб и се претупанив и нормално шекарот отиде архив. Ама вие сте постојано под третман терапија време. Да. Дали читинген о контрато? Да, сум го читал. Тари преспа, да. Дали сте го читале договорот? Уредо, договорот на преспа. Има ли нешто што
ви пречи или се е фин? Мене ништо не ми пречи, затоа што 27 години, 28 година се работи на тоа, се работи за влегување во НАТО, се работи за Европска Унија, се работи за све и толку години. И старите, и стариот премиер кој бил, и другите, сите заедно, сите, и Киро Глигоров кој бил, и Борис Трајковски бил, тој пат го работеле цело време и нормално сега ова, после толку време се расчистува целата работа и нормално треба еднашка да се решиме она што треба да го правиме. Гледате како е, значи цела Европа сите не поддржуваат, нема кој не дојде во ова држава едно друго, се се нормално се малко е тешко, ама мислам дека не се одзимува името Македонија, туку има Северна република Македонија е додадена. Значи додавка има Северна република Македонија. Е се тука ќе ви кажам зашто турбо работам и зашто сите роми. Се тоа затоа што знаете Сојузот на ромите увек е парламентарна партија. 22 години постои партијата Сојузот на роми. Значи од 96 година е основана. Кога е основана, основана е со европски идеи. Со една нога во Европа. Така е основана во арапска куќа Сојузот на ромите партијата. 6 звездици има, виолетова боја. Значи тие 6 звездици, значи тогаш имаше 12 звездици Европска унија. Тоа време, значи, ние шест стајтме со една нова Европа. Се, и ново, сојзот... Ново ги имат тоа, да, знамене. Да, и сојзот на ромите се ика Сојз на роми на Македонија, тогаш. А скратено, скратено стои СРМ. И идејата која е била на Сојзот на ромите, паја кецу десетка. СРМ, кум и партијата Сојзот на ромите е Северна република Македонија, значи. Иницијал. Уште нешто на ромски да прашам само. Сар Кеосетине, туки еднина сар северно-македонско ром. Па нормално како за сега. Сега сте ром од Македонија. Како ке се чувствувате како северно-македонски ром? Македонија, Македонија не се напушта. Македонија никој не ја зима, остануе Северна република Македонија. Нормално ќе видам Северна република, ром од Северна република Македонија. Као сите граѓани што ќе бидат. Може ли ова на ромски една реченица да говори? А како кол, нормално, значи меко сетинама, значи Северно републикано ромки Македонија. Добро, пред да нали, се договориме со вас, правев комуникација со многу луѓе, сакав да има повеќе представници на ромите туке на помалите етнички заедници. Многу е тешко да се најде соговорник за вас, да ви кажам. Са не знам, овиот комуницирав и со Шабан Салиу, и со Ерджан Салиу од Ром, Шабан Салиу, после тоа со Курто Душ, меѓутоа тој не ми е многу употребен, затоа што исти ставо имате околу референдумот. Само Самка прифати телефонски. Ама и он за други работи можеме да зборуваме, и он е со исти став за референдумот. Никој не сека со вас, дали се плашат? Дали си викате не е добар со здравјето веќе пред пензија да не го вознемируваме? Или пак не сека да ви дадат внимание заради тоа што ви се лутат што сте биле толку време заедно со Груевски на другата страна, а они гореле во опозиција? Гинеле. Нека се здрави живи. Јас им посакувам добра политика, добра иднина на сите мои ромски политичари, без разлика на Неждет Мустафа, што не зборам со него, Шабан Салиу, имам едно здраво живо, нормално, значи Самка Ибримов, имам здраво живо, со Куцо Дудуш, немаме воспоставено, нормално сме сега во едно место сите и нормално. И другите ромски политичари не сакат со мене за суд, јас сум моментално најстариот политичар мегу ромите и некат мегу нас више не сакат да искачаме заедно и да правиме она правото ромском еден со друг да се созбиваме. Ја им честитам што ме респектираат. Но нормално е, треба ја ускоро ќе ги викнам сега за референдум да седеме на една округла маса. Сите заедно, затоа што живееме во Македонија. Дудуш,
Ви беше обезбедување порано, се знаете со него, што се скарате? Тука, мене Курто... Ви сте ли дека секој ден сте му се јавувале сега? Курто Дудош, мене ми е внук. Внук ми е. Мајка му него, мене ми е брата четка. Он, јас сум му бил идол на него. Курто Дудош требаше вместо Елвис Байрам да се кандидира за градоначалник. Курто Дудош требаше јас да го кандидирам за градоначалник. Но, ја, знаете, партијата бира, партијата све и нормално... Ола син си ја син сега, не, внук е внук. Е, па, нормално, внук ми е, јас не сакам ништо лошо да кажам, без разлика јас му се јавувам и парам денеска да се видам со него средба и сакав да дојде, нормално, затоа што он беше, ја бев во опозиција, он беше со сегашната власт и без разлика, нема зашто што да се лутат. И издржате еден период, ама рековте, за сега сме во опозиција, ќе видиме како работи власта. Ако има нешто фино, ќе ги пофалиме, ако не, ќе ги критикуваме. Ако добро се покаже дека работи, ќе им се приклучиме. Таа изјава беше уште пред колку година дена. Така нешто. Не, година, пред едно 8-9 месеца беше. Дадовте една изјава пред една недела околу тоа што ќе се случува со ВМРО-ДПМНЕ, не се изјаснуваат. Рековте, па и магарето мора малку да се подбусне, за да... Така, и сега, таа метафора која потребиме со магарето, вас кој ве подбусна за да се приклучите на оваа страна и да го подржувате референдумот? Мене ме подбусна. Категоричен јасен став да има. Вака се, значи, јас влегов во коалиција со социјал-демократски сојуз. Да, кој ве подбусна тогаш да влезете во коалиција? Мене ме подбусна. Ви дадоа пари, да, не. Вие се молете... Пари ка мене имам ја многу. Ја пари можам да дадам, а пари мене да ми даде никој, мене да ме купи, не може никој да ме купи, затоа што јас работам за ромите цел живот, ја многу сум дал, многу сум трошил, никато од ниједна политичка партија не сум земал пари и увек финансирам. И за референдумот сега сам финансирам од мојот џеб. Или пак ве оценија со некој пријави, со нешто? Нема ни пријави, нема ништо, туку јас кога искочи во собрание, јас бев лојален со ВМРО-ДПМНЕ. Јас кај што сум лоален сум увек така, тоа е стабилност. А штом се растура таму, значи нормално да се најде една средина кај што ќе треба за ромскиот народ да се преокрет да направиш за својот народ, затоа што јас сум лидер на ромскиот народ, парламентарна партија, толку време, најстар пратеник со мандати сум во парламентот од сите пратеници моментално и нормално јас не можам мојот ромски народ да го оставам во една опозиција. Ја бев во опозиција, работев со ВМРО, работев лојален со цело време, се тоа, но нормално, штом се отиде Гроевски, јас нормално во истиот ден, таму кога беше нивниот конгрес, кога заседава, у исто време искочи во собрание. Сакам да кажеш, да останеш Гројевски, вие ќе останете у коалиција? Ќе останем сад, ќе останем флоера. Ќе останете во опозиција? Чисто остаю затоа што нема со кого да работам. Мисковски не ви се допаѓа? Па јас сум Мисковски, не може со мене во ранг на политичари да биде. Јас сум толку време у политика. Сега, јас сум Мисковски, ќе работам, кога сум работел, а флегу е опозиција, а него му треба време. А с времето тече, а народот треба да му се помага, нормално, и гледајќи ја целата работа, Социјал-демократски сојуз и Заев, без разлика ја што сум бил против у кампања него, тоа е политика, политиката е носа две острици, што станете што ја се извина на сите политика е курва, нормално, ама народот, нормално треба да го пренасочиш и народот треба да живе. Затоа што кој е, јас сум рекол увек, кој е на вас, јас сум со вас, кој е на вас, не сум со вас. Стадион. Емисија за вашата вистина. Стадион. Емисија за вашата вистина. Океј, јас да го поздравам Самка Ибримовски. Тоа било и прошло, ние се смиривме, се направивме на суд, повлекол све. Тоа било одамна. Нормално тоа се закопало и ние остануваме пријатели, се дружиме, пиеме кафе заедно у собрание едно друго. Негов став е без разлика. Он е во коалиција со Социјал-демократски сојуз. Нормално и јас сум во коалиција сега. Он се коалицирал, јас сум коалицирал. Без разлика, ние сме роми.
без, он своја има партија, имам своја партија, имам без разлика, заедно треба да работиме. Работиме за еден казан, сите работиме за он, Незет Мустафа, Курто Дудиш, Самка, другите исто кои се, Ферат Матекс, ово исто е, исто Геје од Социјалдемократски сојуз, работиме сите низ Македонија и од нас се очекува некаде од 45 до 60 000 гласа кои ќе бидат најпотребни за референдумот, тоа ќе фали, ќе видите да значи точно за да биде успешен референдум. Господине Бајрам, вие сте многу аналитичен вака еве со бројки. Да. Ако сите ромски партии се соберат во една, колку пратеници ќе освоите? Ние? Да. 6 изборни единици, 6 пратеника. Па шо не одите после? Па една изборна единица. Една изборна цензусот. Не, они ќе гласуваат и во 6 изборни. Не, не можеме да ги освоиме така. Па сигурно во четворка има 7-8 роми, во тројка има 7-8 роми. Да, во тројката има исто, во тие три изборни единици има, на другите нема поделени. А така... зошто ромите толку гласаат за ВМРО и за СДСМ вака на изборите цело време? Па нормално гласаат затоа што увек кој ром е на таа партија. Не знам дали сте ја сватили политиката. Политиката е од македонските две политички партии, Скара и Павлада е. Значи вас ве раскаруваат и така ве влада? Па нормално и за да не придумат. Е, па спојте се вие и сам кеве. Убави вибрации и слушнат денес. Ја пружам рука на сите увек и токму Председателството на ромите донесе одлука пред два дена да седнам и да разговарам, да ги повикам едно кругла маса да заеднички сите се споиме и така да работиме за референдумот. Но нормално сега, знаете што, како се, зашто сум ја пратеник, зашто оно е пратеник, оно не е министер, оно има малце некој работи и други. Сте седели и со Груевски и со Заев, што во една просторија? Со кој сте се чувствувале поубаво кога седете заедно? Ја можам да ја кажам... Со Груевски или со Заев? Ја за тие 10-11 години, докато сум бил со Груевски, се било оке. Но нормално сега сум со Заев и со Заев не сум го знал кој човек е. Можам да кажам дека има, значи, еден нух и кога те прима, те прима со едно благо срце, а надворешно што било тоа у кампањи, тоа е друго. И ајме јавно пак се извинувам уште еднашка за сите работи што било на премиерот Заев и на председателот на Социјалдемократски сојуз. Политика е политика, но сега сум со него и можам да тврдам дека човек е со големо широко срце. Јаве слушате. Ако седнете со него да разговарате и вака малку едно 5-10-15 минути, тогаш ќе сфатите дека стварно е многу добро. Тој ви го стопил срцето вас. Па можам да ви кажам во овој момент оседи кој благ прием и нормално му пристапив, а јас сум барон, не ме барон. И ја го барам лично Заев. Он беше у Белгија, барав да се видиме, вика што јам ли да немаш некој проблем, немам, сакам да се видам со тебе. Седнавме, му се извинив и човекот вика, нема потреба, тоа било кампања. Што е тоа, вика, изволте, ако сакаш, нема проблем. Иди си самостален, после едно извесно време, ќе видиме и ќе решиме во Социјалдемократија. Некој говорат дека Нобелова награда треба да добие за ова сумево. Се согласувате ли со тоа? Па видите се, нормално ја морам да бидам од својот народ, не знам како го сваќат. Затоа што јас ако бидам во опозиција, ја на мојот народ не можам да му помогам. Не, велат дека треба на Заев за ова сумево да му се даде Нобелова награда. На светско ниво се согласува. Спремен е човекот, видите дека Меркел ја донесе цела Европа, цел свет, што никој не овде не можел да ги донесе, човекот ги донеси. Како да не му верувам? Стадион. Емисија за вашата вистина. Стадион. Емисија за вашата вистина. Само ако беше Кока-Кола, пелистрка, сега што сте? Сега. Сега се врати пак у Кока-Кола. Браво! Пак у Кока-Кола, затоа што пивара е, знаете, чива кумри. Свето Јанев, другите екипа целосна и пак у... Пивара е странска пелистерка, пелистерка беше... Грчки да, па знаете дека има она. Не случайно го правим ромскиот бал, сега и ова да ви го кажам. Сашо Мјалков ќе дојде ли Не, нема да дојде Сашо.
Грчкиот амбасадор ќе биде присутен. Мелас доаѓа најјакиот пејач у Грчка, што е со цел оркестар на ромскиот бал. Зошто не го покажете? И ромската упавица ќе бира првата, пошто е овој 40 ромски бал традиционален. Јублен европски ромски бал е више, не е више. После 30 тоа е за бал? Не, балот ќе биде 11 јануар. 11 јануар. И не случајно. И друго едно да ви спомнам. Колку не, во Република Македонија, од Светска организација на Роми, бејаке Талан Джафери, Кесајбева, Барат, од 32 држави има подршка, за предложен сум за председател да се формира во Европа ромска политичка партија која немала до сега. И ме барат за лидер да бидам таму. Е, у мај месец планираат, има европарламентарни избори. Ајде да влезе. И Амди Байрам ќе биде пратеник, европски пратеник, и Амди ќе внесе прв пред Македонија да влезе во Европа, Амди као пратеник ќе биде и у македонскиот парламент и у европскиот парламент. Фактички со Амди Байрам Македонија влезе во Европа. А ние македонците до тогаш ќе се само поништиме. Да. Не, нема да се поништите. Добро, завршуваме. Тоа се моите цели. Стадион. Емисија за вашата вистина. Ете, тоа беше последното интервју на Амди Байрам за Стадион на канал 77, септември 2018 година пред референдума. Се подсетиве малку и уште еднаш, Бог да го прости, нека му е лесна земјата. Амди Байрам на свој начин е поврзан и со нашиот следен гостин Саша Богдановиќ, граначалник на Обштина Центар. Поврзан е затоа што на неговата внука правеше свадба во Истанбул, тука беше забрането. Во Истанбул се собрале 500 луѓе. После враќањето од Истанбул, за кратко време почина Амди Байрам. Во тој период свадба со помал обем, многу помал обем, или црковно венчавање, имаше и граначалникот на Обштина Центар Саша Богдановиќ. Саша Богдановиќ е тука, за некоја минута ќе влезе во студиото. Предходно една ретроспектива од Габи Долевска за сето тоа што се случуваше со јавноста и во јавноста после венчавањето на граначалникот на Обштина Центар. Предходно, ако имаме слушател, да го пуштиме режија. Доколку имаме слушател, да го вклучиме во програмот да не чека, па после тоа ќе ја пуштиме ретроспективата. Се исклучам. Ајде да ја слушаме ретроспективата. Стадион. Емисија за вашата вистина. Ниту е дозволено, ниту пак постојат протоколи за организирање свадбена свеченост во време на корона. Комисијата за заразни болести во јули рече дека се уште е рано да се организираат таков тип на веселби и останавме без свадби. Но на некој не му се чекаше, па одлуката падна свадба да прави среде пандемија, па заминаа надвор од границите на нашата земја и ја крунисаа нивната љубов. Прв кој се пофали беше поранешниот пратеник Амди Байрам со свадбата во Истанбул на Босфор, на неговата внука со околу 500 гости. Ке се жени градоначалникот Саша Богдановиќ, венчавка на Косово. Беше насловот што ммс.мк го објави, наслов што предизвика бура од реакции во јавноста. Доста време. Деталите беа дека венчавката ќе се одржи во манастирот Грачаница на Косово, а избраничката на градоначалникот Богдановиќ е скопјанката Јелена Брауновиќ, која е наставничка во основното училиште Киро Глигоров. Во негова изјава стои дека младиот брачен пар се запозна. Во неговата изјава стои дека младиот брачен пар се запознале на Косово и бидејќи се започнало оттаму, решиле почетокот на заедничкиот живот и крунисувањето на нивната љубов пред Бога да биде во манастирот Успение на Пресвета Богородица во Грачаница.
За оваа одлука на Богданович имаше лавина коментари во јавноста. Зошто среде пандемија? Зошто токму на Косово? Зошто во ситуација кога Српската православна црква не ја признава македонската? И уште многу други реакции и прашања испратени на адреса на актуелниот градоначалник. И покрај коментарите, свадбениот валцер на 18-ти месецов засвире. Деталите од свадбената веселба велат дека Богданович бил облечен во костум, а неговата понежна половина во бел невестински фустан со етно елементи, кус и дол келек кои се дел од црногорската женска народна носија. Но на крајот од свадбената церемонија и младоженецот одлучил да ја испочитува традицијата, пооблекол традиционална српска народна носија. Свадбата на Богданович под лупа и на медиумите, но и на јавните политички елити. Реакција имаше и од амбасадорот на Косово во нашата земја, Герк Дедај, за песната која се пееше на свадбата на менета за Република Косово. И Богданович и целиот свет знае дека Косово не и никогаш нема да биде дел од Србија. Република Косово е слободна, демократска, европска и независна земја, која се стреми кон евроатлантските интеграции и добрососедство со сите земји од регионот, вклучувајќи и Србија. Со ништата на Богданович и српските екстремисти како него се фрлени во канта за отпад и му припаѓаат на мрачното минато на Милошевич. Вели во изјава за телевизија 21 амбасадорот Дедај. Коментари можеа да се сретнат на социјалните мрежи за присуството на Вранишковски начинот на крунисувањето на бракот на актуелниот градоначалник. На профилот на Facebook, како приказни од булеварот, под споделена свадбена фотографија на Богданович стои коментарот: «Имам против што одметникот и српскиот платеник Вранишковски се насликава со наш градоначалник, со одметникот кој плука на нашата црква. Вие у СДСМ договорете си се, вечни да се младенците». Народ гледа. Црвен картон и укор Богданович доби од неговите сопартици. Премиерот Зоран Заев изјави дека осудува провокација од било каков тип, доколку имало на свадбата на градоначалникот на Обштина Центар. Но во изјавите на Богданович, премиерот не можел да препознае такво нешто. Значи, прво, јас внимателно ги читав изјавите на градоначалникот Богданович на Центар, кој што доаѓа од редовите на Социјалдемократскиот сојуз. И тој се надоврзува на приватното определува да за него во историски објект, кој што е за него поврзан, го сподели чинот на венчавањето со својата идна придружничка, неговата невеста. А второ, јасно кажа дека не чувствува дека тука му е забрането во православните храмови како православен верник во Македонија, во Северна Македонија, и но сепак заради историска поврзаност е токму тоа таму. Делот на коментарите, тој тврди дека не сака нито да ги подржи, нито нешто посебно да коментира на поединци кои што биле гости на свадбата. Тој се оградува, тој вели, јас ја сакам мојата татковина Република Северна Македонија, живеам овде, имам голема чест да бидам градоначалник и така, тоа што навистина го читав. Но секако секогаш, за секој и сега и овој пат, ако било која порака на иредентизам, на провокација или повреда на чувствата на дел од нашиот мултиетнички народ, секако ги осудувам, заради тоа што ние сме авангардата на концептот едно општество за сите, веруваме силно во тој концепт и очекувам сите да правиме се во духот на подршката на овој концепт, заради тоа што тоа е жива вода која што тече и треба да ја негуваме, подржуваме и негуваме во целиот овој период кој што предстои. Не е работа која што една за секогаш е дадена и завршена, треба да се поддржува од секој можен аспект. Осудувам провокации од било каков карактер. Не го имам видено тоа. Не знам, не можам да коментирам. Не знам дали се биле медиуми, дали ги повикал приватно сликарите и снимателите кои што на свадби сите ги имаме, па од тука е земено. Ние нашите соседи ги поддржуваме. Поттикнуваме дијалог кој што ќе носи мир на Балканот, кој што ќе гарантира европска иднина, кој што ќе гарантира пријателство. Пример сме за тоа. Односот кој што значи провокација, секако помеѓу било кој од нашите народи на Балканот и земји кои што постојат, навистина не го поддржувам и се оградувам од него и апелирам на внимателност. Ние сакаме да бидеме Европа,
Во периодот кој што предстои пред нас треба европски да се однесуваме и меѓусебно да се почитуваме. Рече Заев на новинарско прашање за смена на градоначалникот Богдановиќ. Заев најави дека одлуките за идни градоначалници ќе се носат кон крајот на летото. Чи Зоран Заев е само еден од членовите во постапката кој што одлучува, обично правиме истражувања према народот, народот кажува задоволство или незадоволство. Некој пат имаме кандидати кои што се одлични во одредена сфера, во некои сфери не се добри. На крајот одлуките ги носат граѓаните. Тоа е многу рано, ние постапките не верувам пред пролет дека ќе почнат. Сакаме да имаме новини во афирмација на можни кандидати. На крајот на летото ќе се носат одлуките заради тоа што изборите се октомври 2021 година. Министерот за здравство Венко Филипче во однос на здравствените протоколи и организирање на свадба за време на пандемија рече дека кога од граѓаните бараме да се почитуваат мерките, ние самите треба да сме првите кои што тоа го правиме со собствен пример. Точно дека не се прекршени препораките законите у нашата земја. Меѓутоа ние сме првите, посебно функционерите, кои што треба да покажеме на граѓаните како се почитуваат мерките. Не мора за се да имаме можност да санкционираме. Некош треба да даеме пример и самите. Треба да даеме пример на граѓаните. Кога од нив бараме да се почитуваат мерките, ние треба сме првите кои што тоа го правиме со собствен пример. Рече Филипче. Инаку, според изјава на градоначалникот на Обштина Центар, на свадбата присуствувале околу 30 гости и се придржувале до здравствените протоколи. Должни не му останаа ниту твитерджиите. Свадбата на Богдановиќ беше на тапет на Твитер, посебно ги воодушеви витезот од Грачаница. Саша Богдановиќ, инаку, е роден 1985 година во Република Словенија. Има завршено средно медицинско училиште, а потоа дипломирал на правниот факултет при Универзитетот Кирил и Методи, смер политички науки, и по професија е политиколог, а на должноста во функција на градоначалник на Обштина Центар доаѓа во 2017 година. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-60-7777. Канал 77.мк. _ Facebook. Канал 77.мк. _ YouTube. 10:35. Да слушате таа ретроспектива. Господине градоначалник, добро утро, добар ден. Добро дојдовте во стадион. Саша Богданови, градоначалник на Обштина Центар. Добро утро, добро ве најдов. Поздрав до сите слушатели. Родени сте во Постојна. Да. Словенија. Постојнска, јама човеко, лика рибка, така беше. Така, да. Има ли некој градоначалник досега во Обштина Центар кој што е изворно скопјанец? Аларова, мислам дека од Гевгелија беше. Тодоровик некаде, Пирот, Ниш. Не знам Грчев дали е. Па Андре, мислам дека Жерновски, да, дека има као скопско семејство кое што влече тука. Жерновски, мислам дека години на назад има жено, барем по тоа што јас познам. Вие сте родени тамо, тоа најголем дел тука го има, имате поминат. Да, ние, нашето семејство, односно години, што се вика и децени на назад, се живее во Македонија. Потекло некое имаме од после 1900-та година, се доселени прапрадедовци од Власина, Власинскиот крај, и нормално имаат купено имот во Куманово. И таму почнува нормално да се шири семејството. Мајка ми доаѓа од Младо Нагоричане, јас, татко ми од Куманово, кај железничката станица каде што се наоѓа во Куманово. А јас сум роден во Словенија, бидејќи татко ми војно лице, и тогаш добил таква прекоманда во таа бивша Југославија, таму да биде капетан на Тенковска бригада, и нормално таму сум се родил, и до 91 јаме таму живеено. Ова се оке, колку време помина од садбата? Нема никој заразен? Не, не, фала Богу, сите се во ред. Ние пред да ја договориме и венчавката, нашето размислување беше само да биде церемонија во црква и еден краток ручек со најблиските. Пред да договориме било што, прашавме за сите препораки и можности, нормално дали може воопшто да се одржи целата церемонија, бидејќи строги препораки има секаде, па да, дури и таму. И од кога ги добивме сите одговори, односно колку луѓе може и какви се препораките што треба да ги имаме, некои од луѓето направија и PR тестови кои што има комуникација, PCR тестови кои што има комуникација во изминатиот период со почесто со луѓе, се со цел за да не предизвикаме и меѓу нас, но и луѓето кои што ќе бидат присутни таму.
Заев ве оправдуваше, Венко Филипче ве критикуваше, затоа што вие не сте само Саша Богданови, лично и приватно, тука сте градоначалник и треба да дадете примери за другите. Па, мислам дека баш ги спочитувавме сите препораки кои што се и кај нас и таму. Можете да проверите да видите дека препораките даваат такви свадбени веселки, веселби или било какви собери од таков карактер, до 50 гости. Ние немавме ни 25, што се вика. Имавме расстојание, се држеше цело време помеѓу нас и дури во натре во самата црква манастирот, најтесниот круг на семејството, основно кумот, старосватицата и луѓето кои што го држа, односно свештените лица, на некој начин беа во првиот, другите сите останати беа позади. Така да и во тој поглед целосно се испочитува. Пак ја кажам, фала Богу, еве, поминаа скоро 15-тина дена, никој од луѓето кои што биле присутни, па и луѓето кои што биле таму, немаат... Колку време сте со сопругата веќе, со Јелена? Па повеќе од година дена. Ај вака, хипотетички, ако сопругата не беше србинка по потекло, каде ќе правевте церемонија, ако беше македонка, во македонска црква? Може, значи, пак ја кажам... Не, ова е љубов, не навлегуваме во лични работи, затоа што некој ќе каже влав мора со влајнка, Србин мора со Србинка, за да не... Сепак, луѓето, јас ги делам луѓето на луѓе и не луѓе, без разлика дали припадјат на една вера или една нација. И тоа често пати во животот сум си го покажал и докажал сам пред себе и пред сите останати. Нашето спојување на некој начин или сближување било баш на тоа место, но и плюс, гледам, луѓето реагираат за одредени изјави. Не знам колку е за последија изјавата на братот на сопругата, кој што кажуваше дека 86-та година го посетиле тој манастир, а родителите незини 10 години не можеле да имаат второ дете. Аха. И после 10 години, по посетата на тој манастир, се раѓа Јелена, односно купили икона од Константин и Јелена, односно Јелена и Константин, и фактички се раѓа Јелена и тука плюс е уште една символика зашто сме решили. И сега нормално кога имате желба од сопругата и плюс нешто што ја врзува и нас што не врзува, нормално дека сте избрале. Да сум бил во прилика со некој друг, нешто друго. Кај сте крстен ви? Крстен сте? Да. Тука сум крстен во Македонија. Во македонска црква? Да. Аха. Верувате во Господ? Да. Одите на литургија редовно или? Секоја недела, да. Одите секоја недела? Да. Во македонска црква? Да. Тука во Македонија одам. Тоа како го разбирате? Нема Македон, нема Србите немаат свои цркви. Јас се распрашував, читав нешто повеќе. Малку се комплицирани тие, тоа етнофилетизам е многу цврст, малку се комплицирани тие односи. На пример, Србите имаат своја црква во Бугарија, бугарите во Србија, меѓутоа романците и Србите па немаат такви односи, они не дозволуваат. Значи зависи секој билатерално се ги решава тие работи. Кај нас е проблемот и што не сме канонски признаени и заради тоа. Тоа е спор кој што нормално во сите тие канонски правила на црквата треба да го решаваат. Нормално, секој си има своје гледиште. И нормално дека ние како, е да кажам, близки и народи и луѓе кои што во 80-90% за многу работи сме слични и исти, не треба да наоѓаме причини за подела, но напротив треба да наоѓаме причини кои што ќе не спојуваат. Така да, тоа се работи кои што треба самите цркви да го решат, односно да најдат решавање во некои свои односни, односно правила кои што си ги има пропишено самата црква. Саше, вели, нападите против Саше многу ме изненадија. Не очекував дека и Србите ќе бидат напагени во Македонија. Сите мислевме дека ВМРО Валјава единствено нема ширена омраза кон Србите, но големата доза на национализам и антика довела до тоа да нашиот народ е малце фашистички спрема сите наши соседи и малцинства, па дури и Србите, што морам да признам, не го очекував. Со оглед на многуте песни кои ги слушаме секој ден, а се српски од српски музичари. За нашиот народ музиката ја гледа како нешто друго, но кога истите тие ќе видат шајкача, српски знамења, српски витези во српски манастир, одма им се буди некаква омраза, гадење, лутина, нетолеранција кон друг етнос и други обичаи на наши сограѓани. Ова со црквата ја праша затоа што е имаме канонски признаена црква во православниот свет, тоа е
поа на Врнишковски. Меѓутоа не е регистрирана и пречи тоа, а од Страсбург има одлука, има пресуда која што од 2017 мислам дека не се почитува. Ако на пример поа имаше црква тука регистрирана, таму ќе се венчавте, а можевте и сега во Нижополе, мислам дека Врнишковски, таму има една куќа како црква. Прво пак ја кажам, венчавањето, односно чинот, ние го направивме затоа што во место кое што за нас е значено. Значи, треба нешто да ве врзува, нешто да ве спојува, за да одредите и местото каде што ќе го правите. Сепак тоа е ден кој што ќе го паметите цел живот. Пак ја кажам, секој човек си има, например, специфично место или специфично датум кој што е, за кој што е врзан. Например, нас не врзало тој, затоа сме одлучиле. Не сум дошол ни во фаза на размислување на друго или на трето место. Сме пресудиле таму да биде и таму сме одлучиле. Здраве Боже, некои други прилики да ни се отвориле во минатото, каде што ќе ни врзувало на друго место, би направиле... Се обидали ли да лобирате, да помогнете во тој спор? Затоа што Стојковиќ, што ако правеше порано, вие често сте присутен на, во Белград на најразлични церемонии која ќе дојдат српски официјални представници. Тука, дали во таа насока нешто? Па ние имале ли средби со црковни великодостојници од Србија? Се сретнувале на разни настани, нормално се разговара, се... Само што, знаете, јас, пример, во црковниот спор не сум влегувал во детали. Искрено, разликите кои што се појавуваат, не можам да ги знам кои се. Например, па за други работи сум навлезен во детали, нешто што го разбирам. Беше иницијатива која што веќе се одвива во одредена фаза, малку пандемија ја спречи. Беше отварањето на Македонски културен центар во Белград и Српски културен центар во Скопје. Таму го ја тераме целата процедура со Венко Андоновски, кој што да, специјален во Сумерски, да. Да, во Белград. И веќе изработен е иден проект и се јас го помагам тој дел, бидејќи имам другари, пријатели, архитекти кои што сакаат да го помогнат. Знаете дека во Србија живе малцинство македонци кои што ги имаат сите права и услови и нормално се бориме да истите права и услови ги имаат и истите етнички заедници во Македонија. Така да ние гледаме преку таа бранша во која што имаме можност да решаваме, односно подпомогнеме некои работи да не сближат, да ги постигнеме. Што се однесува конкретно за црквата, немам некои детали, немам некои информации. Нормално е како човек да се помолиш и да побараш било каков начин. Ако Вселенската патриаршија, како Украинската црква, примерот, ја признае Македонската црква. Србија, односно Српската православна црква е против тоа, Руската исто така. Како вие ќе реагирате? Ќе го прифатите тоа? Зошто да не, тоа е одлука која што ќе се ја донесат. Значи, пак ја кажам, не можеме ние самите, како обични верници, да одлучуваме што и како е. На крај се има одредени правила во црквата на кое што се одлучува и на крајот и ќе се донесат. Една од најбитните работи што луѓето сакаат да знаат, да, јас не се кријам ни што сум, ни како сум, но јас живам, ја почитувам државата во која што се наоѓам и ја немам друга татковина, немам резервна татковина. Ги почитувам сите одлуки, за некои работи нормално си имаме собствени ставови, но... Едно интересно прашање. Вашата сопруга работи во училиште, во општинен центар. Да. Сега се венчате, не може да биде непотизам. Не, тоа може кронизам, ако претходно сте се знаеле. Не, кога е вработена? Пред 6-7 години. Не сте се познавале тогаш? Не. Ние се знаеме 2-3 години, ама заедно сме над година дена. Ако играт Македонија и Србија, по работнички, по кошарката, сте за кога ќе навиат? Кога игра работнички Звезда, најав за работнички, кога игра Македонија Србија, бев за Македонија. Ја мислики, така да, од утакмица не се крија. Звезда сте така? Не, имам симпатии, пошто јас, например, сум одел по утакмици како навивач и сум ги почитувал. Затоа што имаме други примери. Наомче, например, е Партизановец, Мојсовски, оди многу често. Не, јас строго за работнички. Перо Античе, Звезда. Си имам тетоважа на ногата од мојот клуб, кој што го сакам од детство и него менувам, без разлика што сум србин по националност. Работнички ви забележуваат, доста пари давате, многу пари давате таму, особено во овие кризни времења, каква е таму ситуацијата, високи плати на кошаркари, на тренери. Па некој тука бара и простор за корупција. Не гледам простор, затоа што се е подпишано, се е јавно, се има договори. Има ли појава? Договорот на пример тие странците е 5000 евра месечно, тие 5000, 2000 треба да врати, например. Не, скрајде. Мислам, знаете како, работнички го наследивме во доста лоша состојба
и благодарение на општината, благодарение на спонзори, успеавме да го вратиме во нормала каде што треба да биде. Се уште имаме работи што треба да ги завршиме за да клубот дојде до едно ниво кое што е посакувано, кое што не било во изминатите 20 на години. И со тоа се покажува, ајде да кажам, функционирање, бидејќи работнички не е ни оваков или онаков, него работнички е најголем македонски бренд, да, идентитет. А, чисто за пример, пред 6-7 години работнички немаше никаква младинска школа, сега има младинска школа над 400-500 деца и од таму вадиме таленти кои што не само што ќе играат за работнички, утре играат и за македонска репрезентација. Чи работнички бил пример за расат на таленти, сега па едно време беше скроз пропаднат, сега го имаме издигнато повторно ниво благодарение на наши кошаркари. Колку е буџетот? Колку одвоја општината? Работнички започна со буџет од 400.000 евра, сега го намаливме на 250.000 евра. Така да сите оние луѓе кои што кажуваат дека многу се инвестира или се троши во спортот, ние го покажуваме спротивно. Но работнички направи систем, односно ајде да кажам добар тим каде што сите приватни или општествено одговорни компании ги насочивме да помагаат во спортот. Значи си имаме луѓе кои што помагаат заради своите деца, ги опремуваат. Еве, една идеја, зошто никој што не е било локална самоуправа треба да предничи во тие спортски активности кај младите? Зошто да плакиат? Зошто голем трошок ли, например, на децата кои што тренираат, вие да им ги плакиате во општината тие, пливање, например, кошарка? Затоа што тоа чини, не може секој, колку е месечно децата што тренираат? Сигурно не е испод 1500-2000 денари. Во Словенија тоа се случува со пливањето, покрива локалната самоуправа, затоа што интересот е многу поголем. Не е само спортот, и физичкото воспитување и здравјето на децата. Се согласувам, значи ние финансираме спорта, ама јас финансираме само школските лиги. Тоа значи дека сите оние надпреварување, сите оние часови по физичко кое што ги имаме во општината, во сите 8 основни училишта и финансираме спортските лиги, одвојуваме стипендии. И плюс имаме во нашиот правилник дека сите талентирани деца, односно деца кои што се немаат можност да покријат делот на доместоците, ги покриват општината, односно самите клубови. Така да си имаме програма во тој дел. И сега мора да знаете дека во процесот на тренирање некој родител сака да одвои повеќе да вложи, па ќе си најми индивидуален тренер, па сака дополнителни часови, така да општината и самиот клуб работнички, сите останати клубови што гравитираат, а што имаат некаква соработка со општината, го имаат прифатено тој правилник да ги субвенционираат децата, односно ги ослободуваат било како парк. Со спортската сала требаше да се прави нова градски парк. Да, застанато. Не е застанато. Тоа и тоа е дел од мораториумот или не? Не, не, тоа е под мораториум, но што е тука главен проблем? Тоа беше едно од ветувањата. Да. До спортската сала на работнички старата има објект, односно има фудбалски терен кој што во времето 2012 бил продаден за катна гараж. И сега додека не заврши, но бидејќи не се испочитувани условите, општина центар има покренато судски спор за раскинување. И сега чекаме да заврши тој судски спор, земјиштето да се врати во собственост на Република Македонија, тоест сега во владение на општината, бидејќи тој капацитет што сакаме да го изградиме таму мора да го опфати и тој дел. Проектот таков е. Да, општината е спремна само да заврши тој судски спор, да започне веднаш со реализација. Слушател јаме, добар ден. Ало, добар ден. Ало. Ве слушам. Добар ден. Да, вест. Поздрав до вас и до гостинат. Во контекст на оваа тема што отворивте со зашто општините не ги спонзорираат школите, јас уште пред две години ја отворив темата да сите сали што се на територијата на Република Македонија спортски поминат под Агенцијата за спорт и млади, а воедно сите наши заслужни спортисти бидат вработени во агенцијата и да тие бидат едноставно како тренери кои ќе ги плаќа државата, а децата само дидат по тие школи без да плаќаат допринуси. Знаете зашто? Затоа што сите таленти што се појавија во државата не се појавија од школите, се појавија инкогнито. Од оние средини кај што нема школи. Еве чиме гостинот може тоа да го разработи преку агенција за спорт и млади, да ја чиме го вратат оние сталиот социјалистички систем кога секој тренираше, а Совка на град Скопје или на Совка на Република Македонија ги плаќаше тренерите и ги плаќаше, да не кажам, трошковите за салите и за ова речиме понатамошното работење на тие клубови што беа. Што се однесува за таа јавно критикување на градоначалникот, да ви кажам право, мене ми е смешно да се мешаме во приватни животи на луѓето, меѓутоа ние тоа сме навикнати.
Ја не гледам причина... Јавни личности нема приватен живот. Па видете, така ми објаснам една, пазете, ке ми објаснам една работа. А ако било се по протоколу, се треба да се на некоја допозиција. И сопругата, и керките, и синовите, ли, се е битно. Знаете што? Може ли да кажам? Значи, треба да некој да вземе од опозиција да го однесеме таму и да ги брои гостите да види дали е по протоколот. И прашањето е што ќе правеше, а што ќе, како ќе разговараме ако градоначалников се, се, да не кажам, се венчаше по ние хинду, а де ти убицеј. Па добро се. Да, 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 што, што ќе зборам не тогаш, да ја кажам право, баш ми интересира. Але тоа е тоа, то, знаете, мислам дека, знаете, мене повише ми смета на друга работа во државата. А тоа што никој не го отвора прашањето, зошто нашите граѓани овдека не ги почитуваат законите, дека државни, те речеш мер, градоначалникот каже дека е лојален граѓанин, тоа го покаже, да каже ти со финансирање во спортот и се комплетно. Но што мене највише ми смета, што ние молчиме за она што не се почитуваат обележијата на државата. Нас одека ни шетаат знамиња на туѓи држави и никој за тоа не реагира. Па нели имаме закон за знамиња, да ве прашам? Ако не го осудуваме затоа што отишол на Косово да се венча во манастир, тогаш што треба да им правиме новија... И носеле српско знаме од тука, однеле, така ли го? Новија што секој ден парадираат тука со знамиња на туѓи држави, а каде го покажуваат нашето знаме? Што да правиме со тие луѓе? А, да го прашаме, Богданович, дали на бирото не сум видел, сум морал една штаму, дали има српско знаме? Нема. Па не знам, не сум имал таа прилика да мовидам кај правијата. Кај мене има, кај има знаме на Европска унија, македонско знаме, општина центар и знаме на работнички. На работнички. Добро, имате ли прашање? Па не, само тоа сакам да кажам. Видете, мислам дека ние ја помилуваме, тико става да се стави човек на столбот на страма за нешто, а ви, ви кажам пример зашто, речеме, зашто не отвориме тема за непочитување на знамето на Република Македонија од нашата етничка заедница која одека сака да, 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 да не речам, фактички а, се правиете дека е уставотворно све комплетно, а земете Аракчинова, земете таму Кишево, земете Тетово, Сарево, се веат албански знамени, да. За тоа никој не реагира, тоа, за тоа никој не разговара. А ова благодарам, ако има друг слушател, добар ден, да го слушате, па после реклами. Добар ден. Значи реклами реже. Реклами, па се враќаме. Саша Богдановек, градоначалник на Општина Центар во студиото во Скопје. Емисија за вашата вистина. Стадион. Македонски медија сервис. Реални медиуми за реални луѓе. nms.mk. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво. Останатото веќе ве чека во Радио Кафе канал 77. Стадион Контакт 032 397 707 и 397 727. Вибер и WhatsApp 072 60 77 77. Канал 77.мк. _ Facebook. Канал 77.мк. _ YouTube. Коментари од Facebook. Столе, моје приватно право кај ќе се венчам, ако имам желба и на Костарика ќе се венчам. Има ли некој проблем? Нема, молим лепо, чао. Саша е Србин, ама во исто време е и поголем македонци, патриот од многу чисто крвни македонци. Грагенски се венчевте? Не, а правите сега, тоа, сега. Официализиравте? Да, да, сега ќе го. Во Белград ќе правите? Не, во Скопје. Добро, нека ви ја со среќа. Слушател, добар ден, повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Ајде, или работа, нека би друго што да ви кажам. Еве, еве, наши вевлавлечери во овие 20 години лажат сите, а и сите ги лажат нив, затоа и тие не лажат, ама ние сме научени да не лаже владетелската тајфа наша и затоа веруваме на сите. Па затоа тие што знамењата на некој му сметаат, тие што се сега министри за надворешни, за ова, за она, за внатрешни, за, за средно внатрешни, средно надворешни, помошници, сите тие не стануваа на знаме македонско, не стануваа на химна македонска,
Ама заедно ги стави да бидат главни во политиката македонска. На гроба му Зборев, немој да ставаш не македонец за преговарање со Европската Унија, тој стави не македонци. От Теута, па после оној другиот панжијата, сега е министр за економија, не знам зашто е тамо пак, па го тргаш и... Вие му зборувате на Груевски. Како? Да, вие да, му кажувате на Груевски. Грујо, мујо. Бевте близок со Груевски. Абе не чекам ни за Грујо повеќе да губам време да разговарам и тој грешеше, затоа е ова дереже сега. Тој даде... Добро, имате ли прашање за градоначалникот? Како? За градоначалникот на центар. Абе види, слепилото наше македонско нека продолжи, нека става и српски, бугарски, албански знамења, нека не гледа Скопјаниве дека пропаѓа, дека ќе нема пари за пензии, за плати на овие државни службеници, ќе снема, пошто со ова штетење на народот и на нацијата и на државата им даваат сега уште по некој така на заем, даваат кредити, ама ќе сегнат, ако не може да ги враќа, ќе сегнат. Или па Македонија ќе одреде цела Македонија. Добар ден за другиот слушател. Повеле. Добар ден. Ве слушам. Поздрав до тебе и до гостинот. Мене не ме погоди свадбата, него ме погоди видеото каде што рецитираше за Косово. Може ли да ни повтори за Косово песната што изрецитира? Аха, слушате? Добро. Песната за Косово, да ја повторите, да изрецитирате, тоа да го објасним. Па не, има на видеото песната, таа е песна која што се пее пик во секој ресторан и во кафана, не е нешто спорно. Мене тоа ми беше спорно, како друго нешто стигнала да ја зголемуваме, а пееме градоначалникот во Скопје пее за песна за Косово. Политички некоректно според вас, затоа што Македонија го има признаено Косово, така тоа ви е поентата. Значи надворот официјалната пее, дали ради сопругата, еве, ако е ради сопругата, тогаш што правда, дали? Ако и ради други причини... Добро, ама прво, само се извади таа песна. Мора да ви кажам дека се пеа и други песни, македонски песни, така да не треба да го гледаме само тоа како пример. Знам дека најинтересно име на новинарите, може и на јавноста, баш заради таа песна, али таа е песна што може да ја среднете и во Македонија да се пеат, исто како што во Србија или на други места може да среднете и македонски песни што се пеат. Али не гледам ништо спорно во тој дел. Благодарам. Друга линија. Добро, повелете. Ве слушам. Дали сум во програма? Да. Сакам да прашам градоначалникот, дали општината има буџет и дали има пари да се грижи малку повеќе за оние делови од центарот на Скопје кои што се оштетени од случајни минувачи, од возила, од разноразни сообраќајни средства. Например, сум живеел во повеќе градови во светот и централните подрачја изгледат многу петантно, многу некако средено. А ние имаме скршени стопчиња, скршени плочки, неисправни фонтани, древници, пола изсушени, пола ископани. Зашто нема некаков тим во општината што ќе се грижи за таквите моменти во централното подрачје, ќе ги средува од ден на ден, не да се речеме ќе се направи некоја делница, ќе се остави така неколку години, таа после 2-3 години ќе се раскопа, ќе помине еден камион, ќе ги спокрши плочките и после тие плочки стојат кршени година 2-3. Дали нема буџет градоначалникот за тоа, дали пак има други ингредиенти, дали тоа ингредиенти на град Скопје? Каде е проблемот? Фала многу. Благодарам. Значи, дали правите мониторинг? Општина центар не е толку голема, можете во неделата еднаш да ја прошетате. Таквите работи дали ги регистрират и дали ги поправат? Да, ги регистрираме и поправиме. И еве сега моментално се работи на еден поголем опфат, тоа е сквер Јадран, каде што беше доста оштетено и мислам дека и за такви некои делови реагираше, односно јавувачот во емисијата. Баш од тешките градби кои што се случува со Скопје 2014, се тоа еден од најголемите опфати кои што ги работиме. Но не се работи само тој, се работи и од карши спроти поранешен телеком во зградите, односно булевар ВМРО.
тука се реконструираат сите оние пешачки патеки, се прават нови велосипедски патеки. Сега се прави Орце Николов, една од најголемите главни улици во Дебармало. Тоа ќе биде од капитален проект и ќе добие скрос нов изглед. Сите бандери ќе бидат отстранети, сите кабли ќе бидат спуштени под земја. Се прават нови паркинзи со наложно паркирање не по 90 степени, се со цел да се ослободи простор за пешаци, велосипеди, мајки со деца и така натака, нешто што не било случај претходно. Се става нов асфалт, средства за успорување на сообраќајот, бројачи на сообраќајот, точно ќе знаеме колку возила поминуваат, тоа ни се параметри кои што ќе ни требаат за понатамошно некое планирање. Ќе се ставаат сензори за паркирани возила, така да луѓето на самата апликација што имаат од Потске може да видат дали нивното паркинг место е слободно. Навистина модерни решенија кои што... Нели треба паркинзите и катните гаражи да ги направите енергетски автономни? Да ставите нови панелите? Да, разговараме веќе со тоа. Ние имаме неколку такви проекти и идејни решенија. Искрено видам оваа година целата ситуација со корона вирусот малце не успори. Не дека се откажавме од тие проекти, не успори, бидејќи навистина не знаевме како ќе се одвие оној приходен дел, бидејќи и ние како општина и како локална самоуправа се соочивме со намален приход, бидејќи се намали плаќањето на данок, се намали продажба на станови, се намали почеток на нови градби и така натака. И не можеш... Споредено на буџетите пред Богдановик и после Богдановик, односно или за време на Богдановик, зборувам визави мораториумот. Драстични се тие падови. Па се ќе ви кажам еден податок. 2019-та остваривме приход што не се остварил во изминативе 23-4 години. И се ова звучи чудно. Не сте зажалени, значи имате пари. Да, имаме пари. Обштина Центар, секој са бајле која доаѓам, на изводот гледам од 90 до 110 милиони или 120 милиони денари, со сите покриени предходно обврски. Значи, се имаме, имаме на сметка од 1,5 милиони до 2 милиона евра секогаш. Нормално тоа е, варира се, зависно со тоа какви се трошоците и као што гледате најавувам, односно веќе се реализират големи проекти. Кукав е буџетот на општината на годиш? Лани, не можам да кажам како ќе заврши оваа година, бидејќи имам уште цели 2 месеци. Да. Нема да биде како лани, тоа со сигурност го кажам, ви кажав од кои причини. Да. Али лани, например, реализиравме 101% од приходите или 617 милиони денари. Остварихме приходи. Вкупниот буџет на општината колку е? 15 милиони, 20 милиони, 30 милиони, 50 милиони евра? 615 милиони денари беше проектирано, ние реализиравме 617 милиони. Значи 101% имавме реализација на приход. Може би е Српче да го изеде стапот. Ни крив, ни дужен, ради лутината на дел од народот, поради некои погрешни потези на Србија и СПС кон нашата земја, како провокациите на Дачик, непризнавањето на МПЦ, ригидниот однос кон посетителите, посетите на манастирот Прохорпчински и слични други мини конфликти кои ги имаме со стравите низ овие децении. Можевте во Прохорпчински да се венчите, тоа е уште поголем проблем кај беше. Да ве прашам за изјавата на Крагачанов, што мислите да испрати инженериски полк, он е министр за одбрана, за да ги тргне сите споменици и таблики што пишува дека бугарите, односно бугарскиот фашистички окупатор? Па, крајно непријателска. Искрено и осудам, тоа е факт на, ајде да кажам, воено заканување. Ајде, дека дојдем од војничко семејство, па можам така да се изразам. И, односно, такви апели, односно провокации се слушало и од други места и не го оправдувам. Напротив, дека не придонесува во добрососедски, односно пријателски односи кои што треба да ги имаме. Јас искрено жалам затоа што со некои факти и аргументи не може другата страна да се помери или пак сметам дека од друга страна па пробуваат да ја качат висината на преговарачкиот процес за да може да дојде до подобра позиција. И се надевам дека ќе предвладе разумот и дека такви изјави не ни се потребни. Од проста причина што граѓаните помеѓу себе немаат никаков проблем во тој дел и напротив, дури луѓе кои што ги познаваме, еве, ние пред две години имавме кошаркар кој што игра и за бугарска репрезентација, Чавдар Костов, беше еден од најдобрите играчи во работнички, дури комуницираме, нели, на шала, на смеја ќе си кажеш, абе, што ни правите сега, вика,
трнеги овие нашиот политичари не знаат ни они што прават. Ни е битно да се чувствуваме како пријатели. Дека вака само одма. Слични изјави пред 20-тина години повеќе имаше и Шешеј. Ке пратам една дивизија за неколку часа ке ја освои Македонија. Така ли беше? Јас еве тие ги осудувам. Во комуникацијата со локалната самоуправа од Косово, како постапувате? Со оглед на тоа што велите Косово е дел од Србија. Ако дојде приштинскиот градоначалник или општина, најсоодветно некоја поголема централна од Приштина, како ќе постапите? Нема да го примите? Сме имале разни средби, не сме избегавале, луѓе сме пред се и тие прашања треба да се решаваат. Треба да се дискутира, да се отвори. Гледате дека има преговори помеѓу Белград и Приштина да се најде решение на тоа прашање. Затоа, ама секогаш треба да се почитува и едниот и другиот. Јас гледам дека има разни реакции, но кога некој ќе изјави нешто друго, знаете, не сакате да влезете во конфликт, бидејќи тој може утре да ви прави проблем. Ако некој друг ќе каже одреден став, аха, овие се помирните, може да ги нападнеме нив. Затоа сметам дека сите тие прашања треба да се решат со диалог, а тоа најблиско треба да го решат Приштина и Белград. Не можеме ние од страна да одлучуваме, на крајот тоа е прашање кое што само они треба да го завршат, да го затворат. По што ќе остане запаметен овој мандат Богданови? По свадбата? Киро Григоров училиштето. Добре, тоа е позитивно. Па имам друго, не знам, работи. Нешто капитално, додадена вредност некоја, значи, во времето на Богданови, кое? Ја не гледам така. Има. Ајде ќе почнам од почеток. Се заврши единственото основно училиште кој е изградено во последните неколку години во Република Македонија. Тоа е основното училиште Киро Глигоров. Се заврши градинката, односно колона од Пепелашка, реконструирана целосно од темел. Добивме скрос нова градинка, караше позади Зоил. Се заврши улицата Ѓуро Ѓонович, капитален проект од над 50 милиони денари во Маџар Мало, едно од можда најзапуштените места кое што беше во тој дел. Општина Центар успеа да врати преку 2,5 милиона евра, нели цело време се збори за бројчаникот со правосилни пресуди, нешто што се немало случајно никогаш некој да врати пари во буџетот. Во врска со 30 милиони денари со мостот око и 94 милиони денари со катната гаража, односно пресудата од кога Пелагонија Гостиверни ги земе, со пресуда, односно од Врховен суд, средствата се вратија назад. И потоа ја ми помали, 12 милиони, 6 милиони и така натака. Општина Центар 99% од случаевите што порано ги губила за да некој земе пари од општината, сега се враќаат, односно ги добива општината. Започнуваме сега со проектирање на најмодерната градинка во населба Пролет. Значи, од ревидирањето на плановите се донесе еден од најдобрите детални урбанистички планови за населба Пролет, каде значително се подобри квалитетот на животот, односно идниот квалитет на живот на граѓаните, со што и првпат се испроектира градинка во тој дел, инаку таму никогаш не ни била превземена. Донесени се 5 детални урбанистички планови, кои што значително го подобруваат квалитетот на животот на граѓаните. Сега, како што гледате, заеднички со град Скопје завршуваме улицата Васил Ѓорѓов, која што исто така улица која што долго време беше оставена во состојба каква што беше. Орце Никола во моментов се работи најкапитална улица за Дебар Мало. Се носи, се припрема нов правилник за урбана опрема, која што е исто потек за поздравување, бидејќи 20 години не били изменети правилата на игра. Тоа е се со цел за да ги ставиме ред и дисциплина на самите ресторани и кафичи. И имате ниједна градинка на територија на Општина Центар немате, која што користи средства на загадување, односно сите веќе се префрлени на инвентари или приклучени се на централно грејење, нели зборуваме сега актуелно загадувањето. Завршена е фасадата целосно на Димитар Миладинов, сменети се прозорите, кровот, исто капитална инвестиција за тоа, сменети паркетот во салата. Гоце Делчев е завршена целата доградба на основното училиште. Не, има впечаток дека се координирате ли со Шилегови или не сте во добри односи? Не. Затоа што се води јавна дебата за многу објекти кои што се во вашата општина. Без разлика на ингеренциите. На ингеренциите. Тоа вас треба да ве засега, да ве боли. Например, универзална сала. Добро. Имаше еден став пред
две години, па се промени пред 2-3 месеци, па сега пак се промени. Сега сепак ќе се обновува последна информација, тоа е пред 2 дена, да, се чека бюджет. Не бе слушно вие да реагирате за тие симболи на општина центар, не само на градот? Не, точно. Значи, имавме ние дебати јавни на кои што присуствуваме. Општина центар си го кажа својот собствен став. Така да не гледам местото... Дали се координирате за тие крупни работи? Да, не е само град Скопје, тоа е пред се од Крива Систем. Ние со Петре Шилегов дневно може да кажам телефонски или преку наши служби комуницираме скоро, ајде да кажам, 10 до 15 пати се слушаме дневно. Еднаш неделно сигурно имаме координација и сите работи ги правиме заеднички. Јас ќе кажам еден пример, јас го завршив основното училиште Киро Глигоров, но Петре Шилегов, односно град Скопје, ни помогна околу безбедносниот поставување на безбедносен систем во околу сообраќајот. Сега Орце Николов, знаете дека градски паркинг беше таму, сега например го отстапи да биде ПОЦ, бидејќи го менуваме. Значи таа соработка мора да земаше се ви дава. Петре ни дава. Не, ама и тоа е реалноста што разликата која што имавме од предходно. Предходно сите, па и централната власт, па и градската власт одзимаше од општината. Сите јавни слободни површини градската претходната централна власт ги продаде. Сега немате ни едно продадено земјиште на територија на општина Центар заради некој личен интерес или можда заради државен интерес. Никој не ни ги ја прашувал општината. За првпат општина Центар се прашува. Многу голема работа што заборав да ја кажам, го вративме во владение земјиштето, нешто што не ни го дава претходната гарнитура. Оваа централна власт, благодарение и на премиерот Заев, ни е вратена општина Центар да управа. Сега земјиште што е државно, општина Центар одлучува што ќе биде. Ние до сега покажавме со деталните урбанистички планови места каде што биле предвидени објекти, хотели или било каква намена, ги пренаменуваме во интерес на граѓани, дали е парк, зеленило или детско игралиште. Режија, ако имаме реклами да ги слушаме, па после тоа Сергеј Попов, координаторот на советничката група на ВМРО-ДПМНЕ во општина Центар. Стадион. Емисија за вашата вистина. Забележа пречки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на радио канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. nms.mk. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-60-77-77. Канал 77.мк. Коса црта Фейсбук. Канал 77.мк. Коса црта Ютуб. Чутете, коронава сегде има според Филипче, ама среќа што во Косово корона нема и може свадби таму да се прават. А среќа што корона нема и во студиото од канал 77, пу-пу-пу. Па има денеска емисија Стадион. Коронова, како и да вртиш, негде напаѓа. А негде има душа и разбирање за свадби, кафеанджи и новинари во студио. Короно, голема, благодарам за твоето широко срце и разбирање кон нас. Проблеми, ама сега си го носиме ние товарот на работата. Мислите дека... Не е ова ризик, ми то мора да правиме емисии. Ги правиме онлайн или во студио со дистанца од 2-3 метра и со маска. Секаде е така. Слушател, добар ден, повелете. Ве слушам. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Стале поздрав за теби до Саша Богданович. Јас сум Љупчо од Скопје. Вие се јавувате од Скопје, од која општина? Општина Илинден. А, Илинден. Да. Е, да. Таму е... Таму е фрајерски да бидеш градоначалник. Нема комунална инфраструктура, нема... Во центар се има. Не. Нашата општина е... Има и урбанистички хаос, не? Не. Општина, не знам колко се запознаени, со само ми е сме едно од подобрите рудални општини во Македонија, ако не и најдобре. Значи, апсолутно, ги имаме скоро сите проблеми решени, канализацијата уште при крај со изработка, така да. Имаме едно од најдобрите... Не, поента беше дека тие подземни потврати се најскапи, каде што Богданович нема многу работа или не треба да има многу работа. Значи, Илинденско центар, Илинденско центар не мора да се рамнива, центар се знае, центар на главен град на Македонија, тоа е дефинитивно дека ќе биде подобра, се има што им треба, значи.
Ама и ние одека сме задоволни. Да ти кажам, Илин Денев може би најперспективната опцина на Македонија. Кај нас невработеността е на минимално ниво, на 7-8%. Значи Европска унија у Македонија е опцина Илин Денев. Овде кај нас не работат оние што некада работат. Инако имаме толку вработена, значи сите... Кој е градоначелник таму? Не е отсадесен. Жека Станачка Зомара. 30 години овде кај Бамара победува, 20 години... Дали Бамдановик ќе го пофали? Па не знам да и за него пофали, значи тоа е факт. Значи, нас не, се што се работи, што е во корист и во интерес на граѓаните, ако граѓаните се задоволни, треба се пофали, не гледам причина, така, без разлика така, кој да е. Така, со тебе, да. Најпред, значи, ќе бракот со твојата сопруга. Благодарам да се живи. Тоа што те критикува, дека се венчал у црква, за мен, а ти кажам, кој македонец православен, ја не се срамам да влезам ни у Српска, ни у Грчка, ни у Бугарска православна, ни у Руска црква. За мене сиде цркви православни си. Така, исто значи, мене. Дефинитивно тоа, да. Би сакал само, не, за политика нема да збориме ништо, јас сум од друга страна, јас сум симпатизер на ВМРО. Не само за политика нема да збориме. Да. Би те брасал за работички нешто. А ова стала е стварно субстанар, да, треба да ги спасиш ако моја дечки, да не играат повеќе тамо. Таја од безбедност и причини веќе не е валидно да си играа кошарка тамо. А кај да играат, бо Борис Трајковски? Не, имаме, вака, имаме пријавено три сали, едната е Борис Трајковски, едната е на Кале и едната е нашата сала. Чисто да ја имаме како варијанта. Јас преска во интервјуто кажав дека ние сме спремни и финансиски и со проект да влеземе веќе во изградба на нова сала, но има само... Така е, да. Спор каде што 2012 е продадено земјиште за изградба на кат на гаража и јаме судски спор да го вратиме. Штом го вратиме земјиштето, ние сме спремни да влеземе со изградба на салата. Така, дефинитивно. Саша, уште нешто ке те прашам. Ја тебе те знам од порано од... Кога јас сум од навијач на мозотници на работнички, еднаш каланите поздрави преко твојата секретарка. И нешто ке да прашам. Јас сум навијач на фудбалски клуб Вардар. Знаемо каква ситуација. Дали знаеме дека основач и собственик на Вардар е градско собрание? Самсоненко гости Вардар со големи долгови. Дали државата нема начин на Самсоненко тоа да му го наплати? Значи, тие 3 милиона евра се, значи, долг што ги напри тој човек. Вардар заработи кога влезе во Лига на Европа многу повеќе пари. Е сега, ако тоа се реши, градско собрание треба да го преземе, значи не мора се дозволи да го снема Варда, да го снема работнички кошарка. Па тие се брендови, ми е дископските дета, и кога се родиме навијаме за Варда за работнички, треба никој да ни каже дека треба да навијаме за нив. Така. Тоа е само бе, дископскиот асфалт е тој. Значи ние сме навијачи на Варда на работнички кошарка на мозата. Сите Скопје навијат за тие клубови. Тоа е дефинитивно факт. Значи, треба... значи има начин тоа како да се регулира и мислам дека се водат одредени постапки. Искрено не сум го читал договорот, нормално секој долг што е превземан, односно што е направен, треба да си го исплати собственикот кој што управувал во тој момент со акциите. Дефинитивно, фала Богу, да. И знам дека се прават напори, еве чисто за информација за ракометот, вклучени сме сите, помагаме, еве веќе одредени екипи се помагаат преку општина центар, преку градот, преку државата. Зборам за ракометот, за фудбалот знам дека малце се поголеми износи. Е сега каква е ситуацијата таму, не сум запознаен до крај бидејќи неам увид, али знам дека со ракометот се вклучивме сите и еве веќе имаат одредени резултати. Благодарам. Сергеј Попов, координатор на советничка група на ВМРО ДПМН во општина центар. Сергеј, прво дали си добар? Редовно прашај. Да, добар сум, одличен. Вие како сте? Се чувате во денешно време, тоа е основно. Да, така е, така е. Го слушате ли досега вашиот градоначелник? Да, слушав до сега, вклучав. Ве честеше ли за венчавката во црква? Не честел уште, не честел. Сега на седмица во Морачево, кога ќе се оттргнат мерките, тогаш да биде... Да не поминам скромно. Па добро, можеше со чоколација. Не, сега во четврток имаме седница, па... Онака, али после нормално, кога ќе биде по-слободно, по-релаксирано и... Сергеј! Каков е односот со градоначалникот? Комуницирате или се гледа дека сте од различни партии и мора секој што нож да видете? Па не, имаме комуникација, особено на седниците на Совет, ги кажуваме своите критики, колку се прифаќаат, колку не се прифаќаат. Сепак, Социјалдемократскиот сојуз општина центар го има но зинството и со тоа нормално го има и последниот збор. Има ли прифатено некој ваш предлог, некој ваше барање, предлог, одлука? Па,
Не можам да се сетам вака на конкретен пример кога наш предлог или наша критика на оние седници на Советот на Обштина Центар била прифатена. Искрено, вака не можам да се сетам на таква работа, иако има повеќе теми на кои што ние како ВМРО ДПМН, они како Социјал-демократски сојуз имаме различни стајалишта и не се согласуваме на крајот на граѓаните да проценат кој бил во право и кој заслужува да има догрвата. Што му забележувате најмногу на Богданови? Ето вака, би се осврнал околу неколку работи кои што според мене се главни и се крева најмногу прашина околу работењето на општината, како што е би започнал еве со мораториумот за градба и ревизијата на дуповите која што беше најавена. Имено ветувањето беше дека ќе се воведе мораториум за градба во оние дупови кои што општината ќе ги процени дека се проблематични. Меѓутоа, сведоци сме и ние како советници и сите граѓани општо кои што живеат во Општина Центар, дека во Општина Центар градењето не е сопрено, односно дека се гради. Видливо е за очи. Тој мораториум е лажен. Како? Дека тој мораториум е само флоскула, лажен. Е, па вака, значи, не би сакал никого ниту да обвинам директно, туку само би изразил, еве вака, на некој начин сомнеш дали може би мораториумот за градба се спроведува селективно, односно дека не важи за сите, бидејќи имаме и градби кои што во моментов се во самиот процес. Важи за вашите, а не за нашите. Односно во фаза на темел, така да прашањето би ми било тоа. Исто така околу ревизијата на дуповите. Ако добро се сеќавам, градоначалникот на една седница на Советот на Општина Центар имаше ветување дека ревизијата на дуповите кои што смета дека се проблематични ќе заврши во рок од 6 месеци. Ние тогаш како опозиција предупредивме и сметавме дека тој рок е краток и дека општината нема да има време да го заврши тоа. И за жал, мислам дека испаднавме и во право, бидејќи дуповите се уште не се донесени. А со тоа и длината на квалитетот на функционирањето на животот на граѓаните на Општина Центар се доведува под знак прашалник. Стигна информација и до нас како советничка група дека два детални урбанистички планови во Маџир Мало биле вратени од страна на град Скопје, од страна на Министерството за транспорт и врски. Така да и тоа би сакал да ни одговори градоначалникот што се случува. И за крај би завршил со аерозагадувањето, кое што е проблем долгогодишен во Република Македонија, особено во Скопје и Општина Центар. Така да би прашал дали постојат конкретни планови, анализи, проекции и слично што се случува со загадувањето, дали истото е намалено откако Социјал-демократскиот сојуз се на власт во Општина Центар, а ова е веќе втор мандат и што се планира во иднина, бидејќи еве само на кратко би потсетил дека ветувањата беа само да се замине ВМРО од власт и загадувањето ќе биде решено. Добро, ај само коментар околу ова во Грачаница. Личен став. Може и партиски. Личен став, најпрво би сакал да му честитам на градоначалникот и да му посакам среќен брак. Околу локацијата каде е одбрал, не би сакал да коментирам во историски контекст, туку само би спомнал дека сите ние како политичари, како јавни личности, покрај тоа што треба да работиме и да повикуваме на почитување на мерки за разрешување на оваа ковид пандемија, истото треба да го правиме и преку своето лично однесување и преку свој личен пример. Така да само околу тоа би имал вака забелешка, околу историскиот контекст, не би сакал да навлегувам во таа тема. А ве прашав дали биле усвоени ваши предлози. Ај обратно да го свртам прашањето. Секогаш гласате против или некогаш сте подржале некој предлог, одлука на... Нормално. Оно што сме сметале дека представува интерес за сите граѓани и дека е вредно да се поддржи, сме го поддржале на седниците на Совето, а може и да се провери, има безброј одлуки каде што сме гласали за, исто како што има и безброј одлуки каде што сме гласали против или воздржани. Сергеј Попов, координатор на советничка група на ВМРО-ДПМНЕ во Општина Центар. Богданови, ќе одговориш на сите овие прашања, слушателите да го пуштиме и него. Добар ден.
Повелете. Ве слушам, алло. Провокација. Пуштете, пуштете. Добро, ке зборувате ли се? Доволно беше, оке. Повелете. Добро, најпрвен сакам да му се заблагодарам на Сергеј за честитките и нормално дека како луѓе пред се имаме комуникација и дискутираме за разни проблеми. Што се однесува за мораториум, иначе главната реченица, односно називот на нашата одлука е неспроведување или начин на спроведување на детални урбанистички планови. Дека во Обштина Центар во одредени детални урбанистички планови се случуваат одредени градежни зафати, да, но тие планови се веќе ослободени од мораториум. Јас напоменав дека имаме 5 детални урбанистички планови кои што се донесени и ревидирани и тие се усогласени и таму нормално каде што има простор за развој е дозволено. Второ, не беа сите планови опфатени, беа опфатени само под мораториум или така наречен мораториум со таа одлука за неспроведување на планови, 31 план на почетокот, сега се 26. Но останатите не беа опфатени бидејќи да беа донесени после генералното урбанистички планова. Важеше одлука за детални урбанистички планови донесени пред 2012, не беа усогласени со ГУП-от. И на крајот и самиот ГУП вика доколку некој план не е усогласен, а е донесен пред генералниот урбанистички план, не може да се спроведува. Ние само ја потврдивме одлуката што пишува во генералниот урбанистички план. Селективно. А што се однесува? Не е селективно. Значи таму каде што е ослободен планот, таму има развој. Таму кај што не е ослободен, нема издавање. Има, не можете да издадете одобрение. Ревизијата за 6 месеци требало да заврши. Ве предупредувале и од вашата партија. Имало против кој што гласали советници. Точно. Ви рекле дека тоа е бачна работа, дека има многу обструкции, дека нема шанси премногу. Точно, одлуката наивно беше, и оптимистички. Одлуката беше единствена и беше многу тешка. Се јавија скептици, нормално. Ја за тоа беше одлука. Колку време помина? На два месеца и така натака. Сакам само да напоменам една работа што луѓето забораваат. Ние со веќе 16 планови сме при крај и спремни сме. Се случи коронавирусот крај на февруари, почетокот на март. Се забранија јавни собери и еден од чекорите за да помине еден план понатака беше јавна анкета. Не собирате онлайн да го прави тоа или не? Не беше законски дозволено. Од кога дозволија сами да ги организираме во неколку смени, што се вика, во еден сат, во еден часот, веќе почнавме и веќе тие планови се придвижени. Што се однесува до планот за Маджармало 1 и Маджармало 2, Маджармало 1 веќе се наоѓа Министерство за транспорт и врска, се очекуваме во наредните 15 дена. Овој што го спомена. Да. Не е тоа вратен, него има техничка работа само да се доисправи и се враќа и потоа се продолжува. Значи тој не е вратен скрос од почеток, него е вратен само некои работи да се доисправат. Така да Маджармало 1 наскоро го очекуваме пред советниците и пред ВМРО и СДСМ да гласаат или не гласаат нормално за тој план, ќе биде презентирано се што е усогласено. Мене ме радува што 95% од граѓаните го поддржаа планот кој што го имавме, нормално таму треба одлука да донесат и самите советници, а Маджармало 2 тој се наоѓа во градот Скопје, очекуваме уште одредени корекции во делот на сообраќајот, бидејќи сообраќајот е под ингеренција на град Скопје да ни дадат одредени корекции кои што треба да ги направиме и потоа да оди во транспорт, се надевам дека и тој план за брзо време ќе биде. Мал ринг е доста специфичен и комплексен план. Болна точка секоја. Али ние не се плашиме. Напротив, сакаме да донесеме план и тоа ќе образложам зошто. Во самиот предлог план што го поднесе Обштината, имате значителни измени за подобрување, запирање, спречување на нешто што предходно било планирано и отстранување на многу делови кои што требале, например, да го доупропастат централното градско подрачје. Но ние мораше да го отвориме планот, се со цел за да може да се дискутира и секоја институција да си го каже своето мислење. На крајот, Обштина Центар не може, може да даде мислење, но не може да одлучи што ќе прави со плаштадот. Тоа одлучува град Скопје. За спомен куќата на мајка Тереза, тоа треба Министерство за култура. Ама, за да дојдете до тој разговарате, морате да го отворите планот на јавна анкета. Ние се ги добивме забелешките, добивме конкретни предлози и веќе постапуваме. Е, се нормално. Зошто им пречат висококатници? Гледате, модерно е тоа со джева и фино испадна. Вие, одма, што направивте? Не, вака се треба да знаете една работа.
На никого не пречат висина, ширина или било како. Во начинот на градење, ние бараме само да се испочитуваат параметрите. Прво, секој објект, односно се што се гради, треба да го реши паркирањето во собствена парцела. Со новите законски измени, кои што ги донесе влада, а предходно немаше такви, мора да има 20% зеленило во градежната парцела. Распоредено, доле, горе и така натака, со што нормално ќе придонесеме во централните градски подрачја да имаме нови зелени површини на нови начини, како што се решава секаде во свет. И сега, единствената работа која што ние реагираме, која ќе ги спочитуваат тие параметри на тие висини што ги бараат. Знаете дека Скопје после две нивоа подземја излегува вода. Порано, затоа се прави ревизијата на плановите, ќе ја направат зградата, а паркирањето го решавале, не знам, во катна гаража која што никогаш не била изградена. Или нема да се изгради. И вие имате хаос на улиците. Тоа е само нешто што го бараме. И нормално во тоа време кога се градило им одговарало, не решава. Тоа е математика, значи да. Толку за толку ако направиш толку може да изгледаш. Е за тоа на пример имате и толку реакции. Јас поминете, видете кои згради немаат паркинг, јасно вие кога се изградени. Сега што се планираат, односно што се предвидуваат во плановите, сите мора да си го решат паркирањето. Тоа е поскапо. Ама мора да се најде стави ред, бидејќи ако продолжеше на тој начин како што се градело, ние ќе немавме место за паркирање. Сергеј уште на линија сака да дополни нешто. Сергеј, повели. Добро, вака, од прилика да се заблагодарам на одговорот, како ВМРО ДПМН остануваме новие ставови, во секој случај повеќе околу овие теми ќе имаме прилика и на наредните седници на Советот на Општина Центар да дискутираме кога точка на дневен ред ќе бидат советничките прашања. Е, тоа би било тоа од прилика. Благодарам. Јас благодарам и го прашам само вашата емисија. Да, благодарам. Сергеј Попов. Беко. БС. Добро. Што се случи? Кривична пуштивте, не пуштивте? Да, отворен е предмет. Ама сте му дале предходно обвинен за корупција. Не. Ние дадовме... Да само ги цитирам. Ај вака се, значи, прво имаше одредено обвинување дека некој нешто направил или му побарал на собственикот и ние побаравме да се јавно извинување. Или ако има конкретен таков пример, да се пријави, има надлежни институции, Општина, Министерство за внатрешни, антикорупцијска и така натака. И баравме извинување. И тоа е веќе приватна работа, тужба. Во однос на градбата, Општина Центар си превзема одредени чекори согласно кривичниот закон. Тоа се две различни постапки. Едното е тужба за штета, клевета, а другото е за... Аерозагадувањето. На тој бран, на таа критика, јавте постојано, баравте одма да се реши, сега велите, не може преку дног тоа да се реши, треба време, етапност, која ќе трае 10 години за да се намали колку толку. Центар е погоден, е проблематичен. Добро, зависи како ги гледате. Вчера не беше загадано. Гледате ги мерните станици, кои како кажуват точно. Има денови кога што е се јавува загаденост, но трнете од самите неколку чекори кои што веќе се прават. Разликата е очигледна. Имате набавка на автобуси на нафта, 600 или 800 колку што беа набавени, сега се набавуваат автобуси на газ. Одма се гледа разликата, ама тие автобуси додека не се завршат, додека не се смени целиот возен парк, не може да го дадат целосниот резултат кој што го посакуваме. Второто, самото оваа интервенција со ревидирање на планови, односно правење на поквалитетни, подобри планови, исто така дава одредено решение, бидејќи и градежништвото придонесува кон загадувањето. Имаше одредена активност сега на премиерот и градоначалникот Петр Шилегов, каде што 5000 инвертори клими се даваат на луѓе кои што ќе донесат стар шпорет. Значи, а мерењата покажува дека над 58% или 60% од загадувачите се домаќинствата. Така да си има одреден процент. Центар нема на дрва, а мислите дека парното покрива секаде или Крњево, Маџар Мало, 1 и 2. Меѓутоа и деталните урбанистички планови кај што ќе дозволат урбанизација пак придонесувате да се смени начинот бидејќи ќе дадете одреден развој. Ние сме имале случаи во еден двор три фамилии да живеат и на лице место да видиме дека луѓето освен дрва горат и гуми и се што останат. Зошто зградата на плоштад уште седи недоизградена? Многу града е. Почникот под Александар, кај Паскалките, градо е со години така ви седи.
Ова е за офицерски дом, мислам. Веројатно. И за мајка Тереза спомени. Споменикот на мајка Тереза, односно спомен обележјето на мајка Тереза е застанат. Тоа е самиот инвеститор од Министерството за култура. Бидејќи ние таму во разговорите со централна власт дискутираме да дојде до откажување, односно дислокација на, на тоа спомен обележје. Од проста причина, плоштадот има неколку влезови. Сега тој влез херметички е затворен со тој споменик и сите оние градби кои што се направени. Не дај Боже да се случи нешто на плоштадот како пожар, вие морате да влегувате само од влезот од кај мериот или од останатите влези. Но доколку тука нешто се случи, не може да влезе ни против пожарна возило, нити брза помош или не знам, некој друго интервентно возило кое што треба да реагира. И затоа наша желба е тоа да во соработка со централната власт да го отстраниме. Се сеќавате ли на вашите предизборни ветувања? Конфискација, да, за дивоградбите во центар? Да, имаме такви процеси. Процеси или завршени? Па не зависи тоа од нас, тоа зависи од судот. Судот треба да ни пресуди. Знаете дека имаме неколку кривични пријави, имаме некои колку судски предмети, имаме судска пракса за тоа и се надевам дека ќе стигне. Општина центар, ја нарекувавте центар на злото кога бевте во позиција. Паветувавте, зборувавте, значи беше носач на целокупната политика на ВМРО ДПМНЕ и на целокупната критика ваша. Што се разликува општина центар пред градоначалниците на ВМРО ДПМНЕ и после и за време на градоначалниците на СДСМ? Груевски не е во Скопје, не е во општина центар, во Будимпешта е веќе колку 2 години повеќе, ама живее во центар. Ништо не е променено. Не е баш така. Ке трнам од неколку работи кои што се завршени. Прво, во времето на ВМРО ДПМН не ни се дозволуваше да се добие земиштето за изградба на основното училиште. На крај на мандатот на, на тогашната гарнитура централна се дозволи, се заврши општинско училиште со собствени средства и тоа е единствено општинско училиште кое што е направено на територија на општина центар 50 години. ВМРО ДПМН беше на власт повеќе од 13 години, не изгради ниту едно. Еве тераста ви остана на ВМРО на страна. Поред, ќе одам поред. Второ, земиштето го вративме во владение на општината. Предходно за земиштето одлучувале централната власт, градот Скопје, не одлучувала општината, сега ќе одлучуваат граѓаните преку носењето на деталните урбанистички планови, што и како планираат. Прво, општина центар е општина која што веќе не должи на никого. Јас кога ја наследив општината и предходно ја наследивме со долгови, сега е расчистена и не должи на никого ниту денар, напротив има пари на, на, на сметката за да може да реализира одредени своји проекти. Во делот на постапување со дивоградбите кои што ги споменавте понатака, отворени се сериозни процеси и веќе се започнати фази на рушење, тоа е една од најнепопуларните и најтешките мерки, бидејќи се отстрануваат дивоградби кои што години години назад никогаш не ги третирал и прв пат се поведуваат кривични пријави, се со цел за да некој одговара. Така да борбата е тешка, но се гледаат полека-полека резултатите. Што се однесува до терасата на ВМРО-ДПМН, дадени се сите наши забелешки, односно вештачиња кои што се направени од страната на општината, и истите ќе бидат доставени, бидејќи одобрение тогаш издал тогашниот градоначалник Коце Трајановски да се преиспита актот за издавање на така наречена настрешница. Се слушнале за таа максима, како беше Тито што успеа да изгради, овие 30 години не можат да го окричат, да го... Е тоа ВМРО сега на вас ви го збори. ВМРО да помене што направи... Што е тоа што е направено во центар? Во центар што е направено? Да. Па за тоа зборувавме до сега. Па добро, ја не знам, кажете ми, освен плоштадот, спомениците, друго што е направено. А порано многу зборувавте за катните гаражи. Еве за ова која што е ваша кај МТВ, кај МРТВ, кај судовите. Не била квалитетно направена, ќе правиме ревизија, за тоа ќе лежи затвор. Ништо не се случи. Една катна гаража чинеше 12 милиони евра, или колку кошташе? Каде? Чинеше. Кај Мак Петрол? Кај Мак Петрол таа е на град Скопје, не е наша. А кај МТВ таа е наша и можам да кажам дека јас ќе исплатам целосно сега за неколку месеци.
а истата беше, имаше проблеми, согласно договорот, самиот изведувач беше ангажиран да повторно ги поправи сите проблеми, нормално не имавме до одредени инвестиции, а знаете дека се отворени еден неколку процеси, се што она што се случувало во општина центар и веќе гледате дека има одредени пресуди, постапки и така натака. Второ, напоменувам, ви кажав претходно пример дека 2,5 милиона евра вративме во буџетот, баш од такви процеси. Зградата. Требаше јавно-приватно партнерство, уште сте во бараки. Не, ја, ние сме против јавно-приватно партнерство, сакаме да се изградиме наш објект, бидејќи секој јавно-приватно партнерство значи уништување на тој простор. Ќе го продаде тоа што градеше ВМРО, се уште не е решено тоа за град Скопје. Вие што ќе правите? Ние сакаме да се изградиме наш објект, чекавме да заврши регулацијата за Дебармало и сега нормално со новиот план ќе се има предвидено одредена градба, но не такви габарити кои што биле предвидени со јавното приватно партнерство. Сакаме да го зачуваме тој простор. Воопшто да не чепнеме ништо од зеленилото. Матично го земавме, иако не беше во наша собственост. Сега во вторник ќе објавиме дека е почната реконструкцијата. Тоа ќе биде прв објект кој што ќе го изработиме и ќе го дадеме на Сдруженија на граѓани, невладени организации. Со тоа покажуваме друг пристап, односно онде не е како што било порано, кај што има бараки или напуштени места да дникнуваат згради, не, напротив, ние ги реновираме и ги предаваме на да ги користат граѓани. Ќе биде во барок, класицизам, во брутализам, од социализмот познато и футуризам. Ќе биде со енергетска ефикасна фасада и кров, ќе се биде модерно, да. Не, бараката кај позади Матично ќе си нормално сите параметри, се со цел за да се искористат сите оние елементи во денешното градење, за да нормално не трошиме многу електрика. Е, катните гаражи 25% со 75, е така? 25 деловен простор или така треба да биде? Каде? Зависи од како е предвидено во планот. Не, може да биде 80% деловен простор. Зависи како е предвидено во планот. Може да има... Е, зебра, например. 70% паркирање, 30% да има компатибилни намени. Комуницирате ли со вашите предходници, со граншалци? Да, да, да. Се зависи со кој, например, со Ларова не сум имал прилика да исконтактирам, не сме се сретнале. Исто зборувавте и за кога бевте директор на ПОЦ паркинзи, општина центар. За претходното раководство и дравља и камења, не видов дека некој од нив заврши во затвор. Има постапки, доста изгубија работни места. Колку треба тие постапки ќе застарат? Не, не, не може да застарат, затоа што се влезени веќе во судска постапка. Односно во... А во процедура? Да. Еве, например, се... Знаете дека многу постапки се одложија бидејќи судењата не може да се одржат. Иначе јас, ако ме прашате, секој месец по 10 пати сум на суд. Јана Белчева Андреевска имаме на линија. Како стоите со неја? Добро. Добро. Господи Андреевска, Белчева Андреевска, дали се слушаме? Да, ве слушам. Добар ден вам на гостинот и на слушателите. Како комуницирате после вашата оставка? Исто или заладени се односите се? Комуницираме професионално, како што комуницирафме предходно. Ајде да не се навраќаме толку на оставката, само ќе прочитам неколку наслови. Општина Центар не успева да стане општина на граѓани. Понатаму. Се повлече од функцијата си, поднесе оставка. Имавте многу интересен став и тогаш одлуката на Оставниот суд не го штити јавниот туку приватниот интерес околу мораториумот. Се дозволуваат назадни, ризични, конзервативни и нетранспарентни процеси. Цело време до сега Богдановик градоначалникот зборува дека многу модерна работа и многу поинаку од времето на градоначалниците на ВМРО ДПМН. Повелете. Јас мојот став повеќе пати сум го кажала во однос на тоа со што се согласувам или не се согласувам. Ајде да почнам прво од што е она што се согласуваме. Мислам дека мораториумот беше една одлука за која застанавме заеднички и ја поддржавме за да таа одлука покаже всушност со какви се предизвици урбанистичкото планирање во општина Центар се соочувало, ако е носело такви погубни резултати за квалитетот на живеење на граѓаните. Ревизијата која беше извршена по методологија развиена од стручни научни лица, изведена од стручни лица
да ги преработат, односно да ги утврдат сите недостатъци во плановите, беа, ми се чини, доволен аргумент кој го споделивме со јавноста, за да се оправда одлуката урбанистичкото планирање да влезе во еден нов колосек, каде што јавниот, а не приватниот интерес ќе биде во центарот на планирањето и нема да бидат плановите димензионирани на тој начин да направат профит за малкумина, а губиток за многумина. И тоа беше една одлука за која се согласивме и мислам дека заеднички ја буткавме и до ден денеска стоиме на тоа. Несогласувањата доаѓаат од едни други, да речем, принципи на работа. За мене мислам дека особено не доаѓајќи од партија, туку доаѓајќи од граѓанско дружиње, ми се чини дека транспарентноста, отчетноста и партиципативноста се начин на модерно владење и начин на европска политика, а тоа општината, за жал, не успеа да го направи и се уште покажува многу отпор во таа отвореност на системите. Конкретно, ова што предходно го начнавте како тема во разговорот и со колегата Сергеј од ВМРО, било неколку пати споменувано како тема. Зошто не успеваме да покажеме дали е мораториумот селективен или неселективен процес? А тоа со модерна технологија многу едноставно може да се направи. И јас за тоа зборувам со години веќе. За жал, не ми поминува. Втора работа за која мислам дека е многу важно, дека одлуките мора да бидат аргументирани и секогаш базирани на некакви показатели, преку кои ќе може да се следи импактот како таа одлука на вистина на крајот го враќа достоинството на живот на граѓаните. Ако ние носиме одлуки без реално мерливи вредности, влезни и излезни, тогаш не сум сигурна дека таквата одлука може да кажеме дали е исправна или не, и јас многу пати сум пишувала и своје издвоено мислење кога некоја одлука сум сметала дека не е базирана на доволно аргументи за да биде изгласана. Независно што може би мнозинството ја гласало, јас сум морала да ја подпишам. И трета работа за која се уште мислам дека Општина Центар треба да биде лидер и предводник, а тоа е дигитализацијата не само на услугите кон граѓаните, туку и дигитализацијата на целокупните процеси. Отворени бази на податоци кои меѓу себе ќе комуницираат, една хоризонтална поврзаност помеѓу секторите, за да може ни сите податоци да се прави таква интеграција која ќе овозможи моделирање на процесите за да се носат одлуките. Тоа не се случува. Дополнително што модернизирањето во начинот на работење на Советот никако не ми успеа во заложбите што ги правев, а мислам дека имавме подршка која можевме да ја добиеме дури од меѓународни фактори, да бидеме прва општина која ќе добие електронски совет во целост. Жал ми е дека Советот се уште покажува отпор кон дигиталното работење. Ние бевме првиот совет кој, кога се случи кризата со пандемија, организираше електронско работење. И тоа електронско работење беше пофалено и од меѓународни организации, ни пристапија со желба да не поддржат и понатаму така да работиме. После моето заминување, Советот се врати да работи во услови такви како што се, во една просторија во која за мене мислам дека е многу ризична, а мислам дека со ова електронска покриеност која имаме во центар, со овие граѓани кои може да ги вклучиме дури и да ги следат електронски советите и да бидат дел од партиципативниот процес на носење на одлуки, тоа е многу едноставно да го направиме. Зошто некои чекори не можеме да бидеме похрабри и да ги направиме така за да покажат дека сме носители на промените во локалната самоуправа? Жал ми е, ама тоа не беа некои точки. Ајде да го прашам Богданови, има ли коментар на ова? Во врска со дискусиите што ги имавме, кажа Јана, само ако може за да, сина. Да, си го слушам гласот. Да, да. Што ги дискутираше Јана, прво, за многу работи сме дискутирале, но има една работа што сето тоа чини средства. Ја не викам дека тие работи не се важни, но ние кога влеговме во општината, влеговме со наследени обрски, кои што прво мора да ги расчистите, па да започнете нови. Но и започнати процеси, кои што нормално требаше да ги завршиме, исто чинат средства.
за поздравување со иницијативите кои што ги имавме и веќе тие се во фаза на подготовка или се спроведуваат. Конкретно за одлуката која требаше за одржување на онлайн седници имавме правен проблем, бидејќи јасно беше дефинирано во статутот како се одржуваат седниците на Совет и јас само можам да кажам свој став во тој дел. Значи, не можам да реагирам тоа како ќе се организира Советот, бидејќи тоа е посебна надлежност има Советот, посебно има извршна власт, има градоначалникот. И требаше да се направат одредени измени кои што треба да бидат подкрепени на закон. Значи, секоја идеја е добра, но мора да ја спроведете во законски процедури. Јас, например, за многу работи што сме дискутирале, можда и во тоа, например, не сме се согласувале со Јана, бидејќи на крајот секоја идеја, предлог што сакате да ја смените, да подобрите, мора да помине низ некоја законска процедура, на крајот мора да биде како дел од програма на работењето на општина. Ќе го земам и примерот со наведувањето за одржување на онлайн седници, така на така. Ние имаше одлука на влада со сила на закон, нели, по вонредна состојба, каде што се дозволи, ама отпосле. Потоа вонредната состојба се укине и вие ке таа сила одлука не важи. Значи, мора да се смени законот за локална самоуправа, да им се овозможи на општините во своите деловници и статути да може го промена тоа. Дигитализацијата, па младците треба да сте за тоа, не да бидете против. Не сме против. Веќе имаме одвоено средство и треба да заврши набавката за ЕСовет и не гледам причина. Тоа се спроведува, па ќе кажам. Верувате дека не сега се правдам или да објаснам, јас кога наследив општината, после неколку месеци нас не дојде блокада од 94 милиона денара. Единствено нешто што ми остана е, не знам да се... Ама сега, пред половина час се похвалите дека сте го остварили буџетот стои... Е, така. Ама сега веќе општината вложува во такви, бидејќи има пари. Предходно немала пари. Белчев Андреевска, интересот на компаниите во центар ставен над интересот на сите жители. Што значи ова? Се гради... Абсолютно мислам дека... Пречекорувањата на параметрите во урбанистичките планови не се случуваат заради некакви апетити на ситни собственици, туку на големи, не би рекла корпорации, ама на големи играчи во градежниот бизнес, кои наоѓаат начин како да ги реализираат своите апетити, не почитувајќи ги никаквите ограничувања кои се поставени со генералниот урбанистички план и со програмата на општината, така што таквите интереси, мислам дека редно време е да покажеме дека не може да доминираат заради тоа што носат штета на живењето на сите граѓани. Не може ние да носиме политики и одлуки кои ќе им служат на крајот само на мал број на луѓе. Жал ми е дека тие релации се се уште многу силни и дека ние не можеме како поединци да ги прекинеме. Тука мислам дека владењето на правото, оно што Европа го бара од нас, треба да биде главниот инструмент со кој ќе се бориме да ги донесеме законски сите нови урбанистички планови, без да попуштиме на било кој притисок, но исто така и да останеме доволно отпорни на овие сите интриги кои ни се случуваат со планерите, кои за жал настапуваат иако се платени од граѓаните со тендерските постапки, нели, преку кои се избрани од општината, тие не работат во интерес на општината, ниту на јавниот интерес и секогаш во позадина туркаат некакви свои интереси, одбивајќи да го спроведат она што стручните лица од Одделението за планирање го утврдуваат како недостаток или пречекување. Да ме прашам само... Последиците, само да се доискажам, последиците од таквото лошо планирање не се рефлектираат врз нас како обични жители само во тоа дали имаме облакодери во градот или не. Се одразуваат на многу други елементи кои го причинуваат квалитетот на живот. Прво, колку јавен простор ќе постои. Заради тоа што ние со короната видовме дека нам ни треба јавен простор, ни треба зелен простор, ни треба слободен простор, ни треба простор каде што во вакви моменти кога групирањето не е добро, треба да можеме да излеземе со нашите деца и да се чувствуваме безбедно.
ослободувањето на просторот за да му биде вратен на човекот е една од основните принципи по кои се градат денеска европските градови. Дури таа отпорност на градовите и према ковидот сега се гледа и во начинот на планирање. Втората работа е дека зголемувањето, односно пречекорувањето на параметрите при планирањето се одразува утре и во тоа какви услуги општината на вистина ќе може да им даде на тие жители. Или поточно речено, ако ние имаме училиште во кое може да се сместат 600-700 деца, заради планирано растење во тој округ кој треба, нели, тој район што треба да го покрие училиштето со едни параметри, а тие параметри 10 пати, ако некој сака да ги зголеми, каде ќе одат во училиште тие деца? Ние ќе се соочиме со проблем дека нема да може основните услуги кои се надлежност на општината да им бидат дадени. Исто така и со градинките. Дополнително со инфраструктурата. И оно што мене особено ме загрижува, со небезбедноста во сообраќајот која ние тешко ја решаваме, хаосот се уште трае и жал ми е дека ние тој хаос не само што не го намалуваме, него тој расте. И сега се радувам еве дека Орце Николов после 3 години зборување почнува да се прави и се надевам дека некои решенија брзо ќе ги видиме, ама животот не може да биде на одлагање, тоа е само еден и достоинството на граѓанинот не сме да се остави за последната година пред избори, мора да му се враќа со сите постапки на управување во текот на еден мандат. Ние за Орце Николов и воопшто за ослободувањето на тротоарите и паркираните возила од тротоари зборуваме предолго време додека се направи некаква акција и мене тоа морам да признам дека лично ме болеше заради тоа што по мене мислам дека локалната власт е најблиското граѓаните и треба да им со сите постапки треба да им го враќа достоинството на живот. Она што и некои граѓани што ги слушнав што се јавија денеска во емисијата кога зборуваат за тоа какви плочки се искршени, како се чувствуваат кога одат и гледаат запуштени зелени површини. Тоа зборува само за односот наш према тоа што е наша обврска и каква порака им ја даваме на граѓаните, колку се грижиме за нивното чувство во околината во која живеат. Тоа мора да биде континуиран процес и не се над некои работи да бидат на одлагање. Колку и да немаат нешто пати. Белчева, Андрејска, мораме да завршуваме, немаме повеќе време. Ви благодарам за гостувањето. Јана Белчева Андреевска, понашен председател на Советот на Општина Центар, сега советник. Богдановеќи, да завршуваме. Се збори дека следна кандидатура ќе му биде граначалник на град Скопје, па дали размислува утре со овие ставови албанци да го гласаат? Затоа ве прашам со Шилеговки. Да не бидете конкуренција. Не, немам такви амбиции, ниту спланирам да бидам градоначалник на град Скопје. Имаме градоначалник на град Скопје, кој што има подршка од нас и нормално не гледам тука простор дека имаме некаква конфронтација. Нормално. Да не направите како што направивте кога беше кандидатурата за градоначалник на Центар? Или јас, ако биде Женовски, јас ке се одметнам? Не. Нашата дискусија тогаш беше дека Општина Центар, односно Обштинската организација на СДСМ Центар, зазема став дека сака да има кандидат од своите редови. Можев да не видам, јас имаше повеќе кандидати да ја поигра. И така да можеше партиското раководство да одлучи за друг кандидат. Тоа е нормално легитимно политичко право, можеше да биде, тоаш беше и Гордан, и Милјан, и Сања, и Дамјан, и било кој на кај се одлучи за... Околината на Зелен пазар е токсична, прашите го што ветил и што исполнен. Ракија се продава на секоја кјоше. Пијаници и бивши затвореници ни го окупираа малото на место детски джагор да има срамота. Да, таму постапуваме и навистина имаме сериозна борба. Проблемот е дека ни треба поддршка и од останатите институции. Реално имавме успешни акции, но со почнување на короната доста се разречија останатите инспекцијски служби од причина што имаат други ангажмани, но веќе од наредната недела понеделки имаме зачестени поддршки од единиците за брза интервенција, бидејќи таму навистина се соочуваме со проблеми и на агресија и нашите комунални редари, инспектори кои ќе отидат, често бидат напаѓани, да не кажам и со оштри предмети, со тапи предмети.
и доколку немаат поддршка од Министерството за внатрешни работи, односно и други инспекцијски служби, можеме да доведеме до несакани последици, но да загрозиме нечив живот, но веќе од наредна недела ќе бидат засилени контролите. Што имате против бизнисмените градежници? Тие излегува и рекоја да обезбедите на услови 2 милиарди евра ќе вложиме. Точно ли дека гражданникот го има оставено бизнисменот Чифлиганец, кој барал средба да чека пред рецепција 2 часа, 2 саа? Не е точно. Имаше одредено задоцнување, но имавме итен состанок со председателката на Совет. Јас се извинив заради моето доцнење, но немало 2 часа, не е точно дека така. Второ, немам ништо против никој бизнисмен. Напротив, секој што ќе ги прифати условите за развој што ќе ги донесе општината е добро дојден во општината. Завршуваме полека. Проблемот ваше што треба да носите е тоа средство што е потекло, е гордост и јавната функција во државата Република Македонија. Па често доаѓате во цајтнот некој, еве, Груевски ве тепаше, односно, метафорично кажано. Ме тепаше. Таа власт. 2015-та мене ме нападна пред скрадата кај што го критикувавте за Србија, за Вучик, вела дека он го усовршил тоа што го правеше Груевски. Вие никогаш критика за одредени недемократски процеси во Србија не сте кажали, кои што пристигнуваат и од Брисел и од Соединетите Американски држави. Што мислите за Вучик? Јас имам коректна соработка, барем во делот за кој што сме разговарале, ви кажав кои инициативи се покренати и можам само за тоа да дискутирам, бидејќи јас не живеам во Србија, живеам во Македонија и можам да коментирам за состојбите во земја во која што живеам. Нормално не можам да коментирам за нешто што не сум таму. А што се однесува до односите, ви кажав, имавме неколку средби во кои што видов на големо разбирање и подршка пред се за етничките заедници кои што живеат и таму, т.е. македонската етничка заедница и српската заедница тука. НАТО е окупаторски настроен, злосторничка организација или воена институција со силен демократски дух, со позитивни вредности? НАТО е воен сојуз на кој што ние сме членка. Јас ви благодарам за гостувањето. Мислам дека успеавме многу работи и водно име на прашање за водно, ајде за тоа една реченица да кажеме. Што за го средивте ли, го смиривте ли водно, урбаниот хаос и понатаму диве? Не знам конкретно, ние таму донесовме детални урбанистички планови, каде што значително подобривме некои работи од претходните планови кои што ги има, да во тој дел не гледам нешто дека е ново е надоградено, и во напротив, сега дека што имале можност да интервенира, сме интервенирале. Свадба кај ги правите или во корона не се прави? Не се прави свадба и мислам дека ова ќе трае подолго време, така да некои други времења, здравје Боже, може со некоја убава друга радост ќе ги израдуваме нашите пријатели. Саша Богданович, градоначалник на Општина Центар, беше гостин во денешното издание на емисијата Стадион. Благодарам и пријатно и до слушање до наредната сабота. Стадион. Емисија за вашата вистина.